Добро ви вечер на сите. Се надевам дека сте добри. Се надевам дека сте расположени и дека ќе ви го задржиме вниманието во наредните саат и пол, два часа. Денеска сум среќен што ете малку поинаков концепт ќе има на Лазаров подкаст, она кое што го планирав од самиот почеток, покрај гости од шоу бизнис светот да викаме и успешни бизнисмени кои што ќе бидат искрени, кои што ќе кажуваат својата животна приказна и нема да бидат себични да си го кријат успехот, туку ќе го споделат заедно со нас буквално од почетокот, од нула, како се станува успешен бизнисмен, како се гради бизнес кој што вреди милиони. Перица Голомейк е со нас вечерова и многу сум благодарен што одвои време и покрај сит обврски кои што ги имаш. Добре дојде во Лазаров подкаст и на Лазаров каналот. Добро ве најдов, поздрав до гледачите на Лазаров подкаст и ти благодарам на оваа покана да бидам твој гостин. Јас верувам дека ќе имаме пред се расположен муабет, да знаеш дека ние не сме телевизија, тука можеме да бидеме целосно слободни, меѓутоа пред да започнеме би сакал да се заблагодарам секако на моите спонзори ако ми дозволиш. Секако си знаете, си ги гледате горе постојано Крусел кој што се генерален спонзор на Лазаров подкаст, знаете дека било кога ќе сакате да порачате или да си купите било каков производ таму, можете со кодот Лазаров со кој што имате 10% попуст, исто така во дискрипција имате и линк. Би сакал да се заблагодарам исто така и на Greenhouse, нивниот сок денес кој одбрав Мотаронија ќе го пиеме тука, а све што имаат во производство можете да си порачате на нивната Instagram страница Greenhouse и подржувачи секако на овој подкаст се Трентас, Еликси и секако Мебел Ви. Перица, имате многу успешна приказна, вашата приказна се вика Рагуза Груп, прво да ви честитам 30 години постоење, јас ти благодарам. Присуствував на настанот кој што се одржа пред околу 10-тина дена. Така, две недели отприлика. Вие сте семејство кое што потекнува од Јањево, село во Косово, да. Сте хрвати, да. И е многу интересна целата приказна, меѓутоа јас би го почнал овој разговор со од каде Рагуза, каква идејата до Рагуза? Па Рагуза е врзана со нашето потекло, односно дедо ми е роден 1935 година на Косово, тоа е село во Јањево. По старите записи, во 13 век, поточно 1303 година, поради тоа што во Дубровник во тоа време не било како сега да има туризам, луѓето едноставно немале што да работат, било голема немаштија, имигрира, доаѓаат во Косово, во Јањево, тоа е рударско место, каде што имало два рудници, и тука се задржуваат цели 7 века, значи 6,5 века, не века до 1956-1960, кога постепено заминуваат секој нели по светот во свој правец. Конкретно, да. Нашата фамилија Голомејч биле 7 деца, 5 од нив отишле за Загреб, живеат денеска во Дубрава, во Загреб, а дедо ми заедно со баба ми Павлина, дедо ми Петар, иначе чиво што име ја го носам, доаѓа во Скопје. Твоето име е Петар? Моето име е Перица, меѓутоа крстен сум по дедо ми. Да, викам да не утнам некоја работа, јас. Не. Значи, дедо ми доаѓа во Скопје, заедно со баба ми Павлина. Тука можем исто и да кажем една интересна работа, што баба Павлина се заљубува во албанец и незина внука, односно моја втора братовчетка е познатата пејачка Ерзана, која што малкумина знаа дека ми е родена, мислам, втора братовчетка. Баш интересно. Да, баш интересно. Иначе, денеска многу убав ден исто така, Свети Никола Летен, бев од Сабајле во Јањево, конкретно во црквата Свети Никола, и денеска прославувавме 720 години од првата жупа, односно од првата диаспора на хрватите во целиот свет. Значи, прва диаспора на хрватите е Јањево, токму од каде што потекнуваме ние. Фактички, твоето семејство, односно, ти си и хрват, нели? Ние сме хрвати, кои што доаѓаат од Дубровник, кој што ти кажав. Името Рагуза, значи, точно 1358 година, Дубровник станува Република Рагуза. Тоа трае цели 4,5 века до 1808 година. Значи, од 1358 до 1808, кога Наполеон го зазима Дубровник. Аха. И поради тоа, ние, пошто имаме потекло од Дубровник, еден наш пријател, Саше Леокар, не знам дали гледа, меѓутоа можам да го поздравам, чисто му даде предлог на татко ми, 2008 година, кога го отворивме ресторанот Рагуза, фактички да го крстиме по Дубровник, односно по нашето
место од кое што ние влечеме потекло. Твојот дедо и вашето семејство се преселувате во Македонија, меѓутоа не цело семејство, нели? Да, двајца се преселуваат, само пет души, како што ти кажав. Да. Они се седум деца, пет деца одат во Загреб, двајца доаѓаат во Скопје. Зошто баш во Македонија? Ти имаат ли кажува? Ми имаат кажува, да. Баба ми Павлина во тоа време била како денешна да речеме она бебиситарка, односно на едно војно лице во Скопје дошла да ѝ помага додека она е на работа, тоаш немало градинки или како што е денеска. Да. И потоа дедо ми на 18-19 години 1954 и он доаѓа во Скопје со трето одделение школо завршено, буквално ми кажал дека е без кајжика, доаѓа во Скопје, вика панталони врзани со врвка. Тука се снаоѓа, почнува да учи во вечерно угостителско училиште, завршува и негде кај 1957-8 година се вработува во КСР Белград, подружница во Скопје, тоа е кола за спавање и ручавање, и работи кондуктор на линијата Скопје-Трст. Да. Таму се задржува некои десетина години, во меѓувреме се жени, му се раѓа татко ми, 1961 Мирко. Он завршува школо, нели исто така угостителство како што завршува и дедо ми. И негде кај 1978 година, 79-та, кога наполнува 18-19 години, се вработува во на железничка станица во Феротурист. Во тоа време дедо ми е шеф на Феротурист на железничка станица, кај што е сега стара железничка станица во Скопје. Потребно ли било тогаш образованието да биде, не знам, битно ли било бидејќи кажа дека бил со трето одделение завршено во Њањево? Така, меѓутоа доаѓа тука се доквалификува во вечерно школо, завршува средно школо угостителско. Аха, значи, така да и он е школован угостител, прва генерација, па татко ме потоа и мајка ми се исто така угостители, втора генерација двајцата. Татко ми се вработува на железничка, работи некои си 4-5 години. Во меѓувреме дедо ми станува шеф и на кампинг, тоа е фирма Феротурист, денеска е Македонија Турист. Продолжува, тоа се хотелите, фирма, тоа се хотелите Белви, Холидеј и кампинг, кај што е денеска хотел парк. Тие големи објекти биле под Феротурист. Дедо ми бил шеф на прва на железничка станица, а потоа бил шеф на кампинг. Татко ми потоа работи во кампинг и негде кај 1988, кога се раѓа брат ми, Гоце, да го поздравиме во оваа прилика. Поздрав, он не е Гоце. Само мој брат, он е и партнер во нашиот бизнес, заедно работиме и го продолжуваме тоа што го почнале дедо ми и татко ми. Гоце се срамеше некеша да дојде? Не, не се срамеше, да го... Слушал. Да, века, нели, доволно еден да представува фирмата. Зошто, малце ке рипнеме од... Зошто во вашето семејство, бидејќи ја да познам и лично и тебе и Гоце, нели, многу сте поразлични во некои аспекти, ама Гоце, например, никогаш не сакал да се појава, да се експонира, бидејќи ти даваше интервјуа кога беше короната, не знам. Срамежливо дете беше? Не е срамежлив, него едноставно, не знам, така природно. Мора да го натераме да даде некојаш интервју и Гоце. Нели? Еве сега на годишнината многу го говоримаше, ти беше сведок. Да. Ми кажа дека много трема имал. Имавме трема и 20-та се реално. И ти имаше трема? Па имав малку трема, да. Ја имам подзаборавено наискрено овака јавни појавувања дека секој ден ми е мене више. Да. Си заборил што е трема? Трема, дали имаш сега трема? Сега немам трема. Сега немаш. Да. Имав малце пред да почнам така некоја позитивна трема. Меѓутоа сега веќе. Имаш поздрав од гледачите. Моментално дали Евровизија, Хрватска влегла прва во финале. А, браво. Така вика. Добро, значи, вашиот дедо, кој што се вика Петар, нели, кажа по тебе, е тој што прв го внесува угостителството во вашето семејство. Да. Дали тоа се почетоците на златните времења на угостителството? Па да, тоа е периодот, буквално дедо ми и татко ми го фаќаат периодот кога се, нели, распаѓа држава, период на транзиција, односно, они не ни знаеле тоа дека ќе се распадне. 88 година дедо ми е шеф на татко ми, кој што ти кажа, во Феротурист. Да. И татко ми пројавува желба да започне приватен семејен угостителски бизнес. Дедо ми дава максимална подршка и му кажува, слушай, работава не ти бега, секојаш ке можеш да бидеш, нели, келнер, пробај, може би ќе успееш. И татко ми пробува 88, отвара едно кафанче во Ново Лисиче, се вика Лолита, тоа му е негов прв објект. 88, пред 35 години, која се раѓа брат ми. Татко ти во тој момент нема финанси, така? Не, нема, мислам, имале тогаш големи плати. Добро. Да, можел да сервисира некоја врска. Тоа било, значи, време кога не е како сега со плата, едва и да скрпиш крај со крај, луѓето со една плата, малте не може да отидат и на еден одмор, сакам да кажам. Сега е многу променен стандардот
во општеството кај нас. Тогаш биле со 21 денари, сега вредат како сега 100.000. Па може би 70.000 барем сигурно, предпоставувам. Значи го охрабрува, почнува прв ресторан, мало кафанче, потоа ја отвара Верудела, исто во населба Лисиче. Верудела има он служено војска во Пула и Верудела е една плажа, еден дел во Пула и многу само убаво име, нас не се допаѓаше после. А што се случило со Лолита? 88. Епа не, значи почнува едно ресторанче, друго, се до 90-та година, добре, кога дедо ми оди во пензија, гледа дека бизнесот татко ми го бива дека може да го работи. Дедо ми дава отказ во Феротурист 90-та година и на 55 години млад се пензионира за да му помогне на татко ми и заедно ја отварат Скадарлија во населба Лисиче. Тоа е, да речеме, така култна кафана од тоа време. Ако некој повозрасен гледа, сигурно ја знае и ја посетува. Значи со жива музика до сабајле секој ден. Скадарлија. Скадарлија, да. Како што е Боемска четвртнели се во Белград Скадарлија. Аха. Да. Добро, што се случува? Ја работи Скадарлија. Да не го рипнеме делот. Фактички, Мирко веќе во тој период почнува да ги прави убавите пари. Абе, убавите пари. Почнува да ги прави убавите пари со Скадарлија. Добро. Да, тоа ти како што ти кажав, поголема кафана со 102, 30, 150 гости на две нивоа. Тоа е денешна комерцијална банка во населба Лисиче, одма до оваа слаткарница во Лапети, така знаеш каде. Знам. Кај кои се разликите од тоа време и од денешно време од аспект на даноци, плаќања? Тоа време се о кеш. Тоа што нема даноци, нема ни персонален данок, ни данок на добивка, нема ни ДДВ, едноставно се работело на парагончиња. Државата на пишанка, да. Немало обврски, се плаќале при донеси, не знам колку се плаќало при донеси. Едноставно тоа е период кога се менува системот од, нели, од социјализам што била Југославија, да, доаѓаме во демократија 91-ва кога се осамостојува Македонија. Баш тој период е тоа. Како влијаеше војната тогаш на тој бизнис? Сигурно не сум зборал, меѓутоа мислам дека не влијала, поради тоа што на овие простори немаше, војната беше, нели, меѓу Србија и Хрватска. Збори за 93-та година, да, така. Да, знаеш од кој аспект да прашам, пример сега војна во Украина кога што е многу подалеку од нас, да, ама влијае на... Државата била скрос целосно независна и енергетски и со производи, се се произведувало внатре во државата, значи. Ние се имаме увоз, така од Германија зијаме кашкавал, не знам, зејтин зијаме или суровини од други држави, тоа ги детерминира цените, тоа ја прави инфлацијата во моментот сега. Така. Дима кај нас. Поради тоа што све е поскапено, што влага во држава и автоматски компаниите мора да ги дигаат производите, односно цените на производите. Тогаш што и да се случувало надвор од државава или и во неа, само во друг дел од државата, Србија, Македонија си биле онак, мислам, све било локално локално си имало фабрики за се. Фактички тогаш сакаш да кажеш дека домашното производство фактички било во предност, да, и поради тоа што сме имале македонски брендови, македонски фабрики, македонско производство, ние не сме зависеле од другиот. Не сме зависеле. Какво е твоето мислење на таа тема? Кој систем е подобар според тебе? Епа, Европска унија е копија на Југославија. Тоа сите го знаат, дека Европска унија е направена по моделот како што била некогаш Југославија. Значи сите да функционираат како една држава, да нема, нели, даноци низ државите, односно пониски давачки и така натака, за подобро доди економијата доди напред. Буквално како што била Југославија на Балканот, сега моделот на Европска унија е токму тоа. Бидејќи си правник, мислам дека можеме и да си влегуваме во некои теми такви кои што можеме да ги коментираме, ме интересира чисто од твој аспект. Добро, ти што мислиш, дали е потребно Македонија да влезе во Европска унија? Дали е добро за Македонија да влезе во Европска унија? Сигурно би било подобро. Да? Би било подобро, да. Поготово тие што работат и увозот и извозот, се би одело многу поедноставно. Нели, кога имаш некој што произведува, не знам, било што е, наједноставна работа, печатени шолји или било што, едно е да можеш да ги дистрибуираш низ Македонија, друго е да можеш да ги дистрибуираш у Германија и у Британија, поголем пазар. Едноставно тој што е, тоа е класичен капитализам. Тој што е реално способен, многу повеќе ќе успее во отворено општество. Конкретно ние во нашиот бизнис немаме никаква предовика, нема да имаме дали ќе влеземе во Европска унија или не. А добро, што нема доја некој од Германија да прави свадба тука или ја да му извезам нешто. Вашиот храна, бизнес. Нашиот бизнес нема додена тоа. Добро, можеби ќе има предобивка доколку стандардот на заработка на луѓето се покачи. Да. Еве на тој аспект, значи кај нас добро мени за свадба е некои си 30 евра, сега 32-3 со се пиење комплет. Во Србија е 45-50, во Хрватска испод 70 нема. Ако земеш во Македонија, нели, просечна плата некои 550-600 евра,
во Србија 750, 800, во Хрватска може би 900-950. Да. Значи не се платите ни 30% поскапи, а цените на менијата во Хрватска се двојно поскапи. Како успеваат они тоа да го изменат жираната? Не знам, од секогаш било поскапи. Сте пробале вие да дигнете цени тога? Ние сега сефте, да речемо, во корона, реални кога имавме поскапување на електрична енергија, платите поради инфлацијата, моравме да дигнеме плати на вработените, ние се зголемија давачките за репромантериали што ги користиме во нашето производство, во кујна, шанки, така натака. Да. Значи, ние моравме исто така да го следиме тој тренд и да ги покачиме цените, меѓутоа тоа беше некој покачување од некои си 5-6 евра. Зборам вкупно во овие 2,5 години кога што трае короната и посткороната сега. Добро, што е потребно на Македонија според тебе за да влезе во Европска унија, освен овие политички работи кои што... Па ја мислам само политичките работи. Да? Да. И нормално да се среди судството да биде, нели, повеќе да верува народ. Имаме нели... ли судство држава? Епа, тоа е. Јас сум утре на суд. Ето, пази се па што збориш. Да, па реално тие работи треба да се променат, да биде пофункционална администрацијата, да не мораш да сег дека да бараш човек, него едноставно си одиш, ако ти треба извод, си вадеш извод, да не ти речат, слушай, дори за две недели за изводот, мислам. Тоа е нешто што го има, тоа го има у база, треба со еден клик само да ти го извадат, сакам да кажам. Тие технички работи, како народ, сакам да кажам, да не биде некој да те гурне за да направиш нешто, него да... Едноставно тоа што си го работиш, да го сработиш. Да, да, да. Да. За тоа, како држава, не како држава, како менталитет. Како менталитет, за да одиме напред. Треба така да поработиме така на тоа, за да не биде да треба за документ што викаш, да треба да се јавам на пријател, за да би среди. Абсолютно. Кога би функционирало, па најчесто и младите држава се заминуваат. Заради тоа имаш едно прашање. Да, имаме пријатели доста. Шо... Имаш и баш прашање од гледачи, малце да ги вклучиме. Зошто најмногу заминувања во држава има баш од вашиот сектор угостителство. Најчесто и баш во Хрватска одат да работат 6 месеци. Така, по-комплексна е според мене, да речам. По-комплексен е проблемот. Ја, пошто ги работам тие, да речам, тој дел во нашата фирма финанси и однос во вработени и слично, брат ми повеќе тера менаджирање на инвестиции, маркетинг, нели да биде све пиц-пец што се вика во рестораните, така сме, да речам, поделени во врските. Да, нормално. Сум анализирал, едноставно ги гледам вработените, поготово кога ја држевме Рагуза во центар 2008 до 2018, кога работевме ала карт, во нашиот сектор има доста бакшиш за време на во неговата работа. И сега келнери што брат, ќе земе денеска 500-600 денара бакшиш, и одејќи на кај дома, вика чека да застанам по вие апаративе, да пробам дома да имам со 2-3 денари. И он и тие 500-600 денари, уште 1000 дарка две од негови ќе изгуби. Нареден ден пак и така натака, и сум анализирал и сум видел дека сите се заглавени, малтене повеќето да речам, се заглавени доста во финансиски долгови. Поради коцка. Поради од ситна работа, сакам да кажам, на помалку се заглавува. Зошто да ги... И сега што дое, после тоа излегува вие со Тиго кредитиве, сега што се и М-кеш, тоа е, мислам, како ти кажа, модерно лихварство. И уште малку што му останало да диши, што се вика, ликвидност, ќе земи од таму и ќе дојде лето, нема од кај да враќа со наши примања тука. И вика, чекај да избега малку од системов и оди да работи таму, за да буквално тука 6 месеци го нема, не функционира во системов, иде таму, зима 1200-1500 евра месечно, ќе може да направи 7-8000 евра, ќе се врати, нешто ќе се подраздужи, ќе протера зимото, наредна година пак, и тоа е еден како зачаран круг што го тераа цело време. Сакаш да кажеш, тоа е моја лична анализа, не мора сум во право, ама сигурно сум. Сакаш да кажеш 70% сум во право за ова. Дека коцката е проблем. Ако мене ме прашуваш, претпоставувам дека зборуваш од лично искуство. Јас зборувам од мои поранешни вработени што сум гледал. Знам, пошто сум нели управител во фирма, знам колку барања за кредити имам подпишано. Да? Да. Така да, тоа е сериозен проблем и државата тука треба систематски да работи да тие казина да се дислоцираат малку на страна, односно како што е во цел свет. Нели сме прошетале, сме иделе по Виена, по Прага или било каде. Ако сакаш да се коцкаш, ќе си запалам кола, ќе си одам, не знам, у Радишан и во Илинден да се стават надвор од град, на невака средно училиште, од спроти вратата на средното училиште, кладилница и во кладилницата апарати внатре. И децава, тоа што им е дадено
за ушколо 100 денара за сендвички, да ќе го тропне, та прва да направи 100 денари, 500 денари. Сега имаше предлог па, закон... ги учиме малите од млади да налоши се... работи, сакам да кажам. Да, да, да. Сега имаше предлог закон баш за тоа, знам. Која веќе ја разврзавме темава, за да се дислоцира на повеќе од 500 метри од училиштата, меѓутоа по тој аспект државата на буџет ќе кошта повеќе од 250 милиони евра. Ама што викаш, сами си го направивме тоа. Државата си го цица собствениот народ преку ова ВЛТ што е, видеолотаријата како се вика, Австрија, да. И Македонија, небитно, да. Да. Добро. Тоа е на крајот денот и човек има избор. Дали ќе се забава, дали воопшто ќе влезе. Човек кога е под дејството на алкохол, искочен, дека си го прави, иначе, кога е искочен од град, кога е искочен во град, кога е под напијен, кога возиш накај дома пијан, кога ти светкаат на секој, на секоја раскрсница, човек ќе се, нели? Да, не, да, фактички имаш избор, имаш тоа ти исто како, тоа ти е исто како голи жени да, да, да има полица, нели? Ќе се подлажеш нека некој човек, ме разбираш? Да, тоа нема, сакам да кажам. Тоа е поентата, да. Исто тоа. Да не биде само женеви голи мажи, да има па жени веќе и голи жени. Да се нашалиме. Апсолутно. Стигнавме до да не сгрешам, 91-ва фактички скандарлија. Скандарлија, да, работиме до 93-та. Јас знам дека купувате. Тоа ја правевме годишнината, значи ние фактички прв објект кој што е наш е ресторан Мирко 919. Значи татко ми купува нива спроти сегашна стаклара. Може ли да го пуштиш тоа сликиче? Еве, сега да, моментов. Оваа сликичка е конкретно кафаната во Лисиче, 94-та година е ова. Значи, така? Некои си 7-8 месеци по отварањето. Значи, прво сме кај стаклара, потоа се префрламе поради проблем со Охи, со тогашниот директор Јорго Чука, се префрламе, он се купува нива во Лисиче, кај што е сегашен Мирко, и го носи киоскот од Искра Кумано, што го има купено, и си прави едно мало кафанче. Работи година и нешто. 94-та година, поради тоа што земјиштето е негово, а објектот е како бесправно ставен, така се рачуна, тогашната власт 94-та доаѓа со механизација да го руши ресторанот. И почнува да го руши. И имаме и снимки. Пази го рушат поради тоа што земјиштето е ваше? Да, ама објектот не ни можел да биде легален, поради тоа што во тоа време нема детални урбанистички планови како што има сега. Поготово за делот од булевар Србија према Лисиче, сите тие 30.000 луѓе што живеат ден денеска 50% се нелегализирани. Значи сите куќи се имаат земјиште, направил куќа пред да го донесат законот. Значи законот е донесен 2011. Од 2011 навака не смееш веќе да градиш. Пред 2011 секој што изградил може да го легализира. Кој беше законот што беше донесен за 1 евро? Па тоа е тој закон. Тоа е закон, тој е закон, да. Односно објект кој што го имаш изградено да може за 1 евро на твоја земјишта кој објектот да си го легализираш. Тоа според тебе добро одлука или лошо? Добро, нормално, па мора се стави ред. Да бидат сите на фактички ти живееш во више диво градби. Куќата е твоја, ти си ја изградил, земјиштето е твое, а куќата ти лебди на твојата земја. И едноставно донесен е законот да си се легализира, си добиеш имотен лист. Утре можеш кредит да си земеш било што. Така, на така, куќа, да биде пуштена во правен промет. Ти има ли кажувано татко ти некои приказни од тоа време? Бидејќи во Лисиче, јас сум од аеродром. Еве ти кажам, 94-та, значи не рушат, 1000 луѓе излагаат жив штит и властите тогаш се повлекуваат. Што збориш, од Лисиче да. Се собираат луѓе? Се собираат од Лисиче, да, ние сме од Горно Лисиче, да. Доаѓаат кај ресторанот и едно и знаат дека он не можел друго да напред, наставно таква била можноста во тој момент. Потоа си се средува, сакам да кажам, ресторанот. Тој ресторан работи до 2001 година како што е. 95-та година допушта уште 2-3 сали на ресторанот и почнува првпат да прави свадби 95-та година. Имаме ли слики? Е, ова е ресторанот со мовчињата, да може пушти да, слово да се пушти да, со фонтаните. Да, има уште една. Овака изгледа Мирко тогаш 919 да, ова се има вакви 4 салички, значи била тој што е, да, баш ова е тоа. Значи, он фактички и тоа време бил пред времето на кафана. Е, па, да, меѓу првите ресторани кои што почнува да работат со свадби. Мирко, вашиот татко е еден од првите угостители фактички. Да, да. Фактички... да. Со Пантелемон, например, исто во тоа време. Добар ресторан кој што до неодамна постоеше. Сад, нели црквата го зема го направи како спомено бележен. Незино, веќе нема таму угостителски објект. Да. Кои се ме интересира цаките во... во тој бизнес, што е потребно на еден угостител? Сигурно вашиот татко
ви учил на тие работи кога сте влегувале? Да, ние од мали со брат ми сме вклучени во бизнисот. Конкретно 2001, значи он 2001 према 2002 пролетта во време на постите го руши цел ресторан. Добре. И го гради сегашниот Мирко 919, сега е Рагуза 919 ребрендиран. За 49 дена успева да го среди. И од тогаш почнува баш турбо да работи. Под 49 дена е градбата на 49 самиот... дена цел ресторан, преме мојот 800 квадрати ресторан. Колку луѓе работеле на тоа? Много. Многу, и тоа се работело навечер под рефлектори и врнело и се, значи нема застанување. Дека... Поради тоа што сезоната била полна од Велиден натака. Ние секогаш сме врзани со Велиден. Зимскиот период ни е послаб и тука имаме предвидено загуби кои што секоја година ги правиме. Аха, аха. Да. Се знае дека работиме од Велиден, не дека до крајот на октомври, до средината на ноември, да речам. Да, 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 јас. По полна пареа, да, потоа новогодишни прослави малце ке одработиш и јануар, февруар, март се најтешките месеци. Што го правеше толку Мирко посебен, попосебено? Други да за да успее, нели, самата приказна почнуваме како твој, значи, дедо немал... Дедо ми цело време работи и му е поддршка, како што ти кажа. Мајка ми фактиш исто така е угостител со завршено средно угостителско училиште и татко ми исто така угостител. Значи, правиме мојот дека сме комплетно угостителско семејство. Можеме ние да земеме примери кај нас во општество на многу луѓе кои што направиле финанси од, нели, X причини во животот, некој работел градежништво, некој работел, не знам, трговија и така натака, и они мислат дека, не знам, една која кола кошта 25 денари, се продава во ресторанот 90 денари, топ математика има, а ќе отварам ресторан. Меѓутоа не знаат колкава жртва е самото угостителство да го работи. Значи сите кога одмараат, кога се празници, нови години и така натака, ти за да отидеш нека се забавуваш, ќе одиш во ресторан, ние мораме да работиме. Значи ние работиме 365 дена, не работиме само на Божик и на Батник. Тоа е жртвата. Да, фактички. Значи мора си посветен, секоја прослава да ја организираш како да ја правиш за сам себе, што се вика. Значи нема овој ми е пријател, ќе направам за него подобро, значи мора да биде професионално све организирано за секоја странка што ќе дојде. Тоа е рецепт за успех на долврок. Така. Да. Која година се роди ти? Јас сум 85-та. Ти си 85-та, значи ти веќе го фаќаш и периодот кога Мирко кога, се... кога, да, имавме ние еден така како најголем пат што ни бил во бизнес, бил на самиот почеток, меѓутоа татко ми успеал да го преброди, да речам, тој пат. Тоа било 94-та година кога ни го рушат ресторанот, ни прават огромни трошоци, тогаш не затвараат на неколку месеци. И многу добро се сеќавам, брат ми е 88 роден. Он имаше тогаш 6 години и баш дома седевме, ја сум бил 9 годишен. Во принцип многу малку памтам од детство, меѓутоа ето ова ми е како, нели, некоја травма што останала од тоа време. Немаше пари да му купи торта, му кажа ќе ми дојат деца од школа, од забавиште фактички или прво одделение, небитно, и он знам дека се позајми некој како сега 600 денари за да му купи торта во тоа време. И имам денеска, уште ги чувам книги од Тито, тие томовите што се. И на едната книга имаме околу, мислам дека 120-130 илјади марки позајмени од на мајка ми, браќа, братучари негови први и така натака, кои што во година две или колку и да е небитно, успеал да им ги врати, дури и камати плаќал. Меѓутоа бил храбар и успеал да го преброди тој удар. 90% од луѓето би се откажале од таква ситуација. Наставно ќе те затворат, ќе те срушат, ќе ти направат издатоци, психички ќе паднеш и нема да продолжиш. Он успеал да го преброди тоа и после тоа сгазил многу јако. Човекот, значи, започнал со... Биле борци со мајка ми, заедно со дедо ми. На многу тежок начин, знаеш, убаво е да го спомнеме, бидејќи сега луѓето ве гледаат и тебе, брати, како многу успешни бизнисмени. Да, знаеш, ние сме успешни благодарение на тоа што ни оставил, значи, на никој, ете, знаеш, дека почина пред 2,5 години ни татко ми и дедо ми. Никој не се јави еден денар да му должи на некој, сакам да кажам, значи оставил чисти сметки, секогаш водел максимална финансиска дисциплина и ја и брат ми така продолжиме да работиме. Се соочуваше ли во вашиот живот со коментари, ајбе да не беше татко, ништо нема да направите? Па да, нормално, мислам, луѓето, нели, тој што е поготово завидлив и кој што не познава, првенствено така ќе помисли, меѓутоа ние сме со брат ми активно вклучени од 2008 целосно во бизнисот. Значи ја до 2008 дипломирав, брат ми играше фудбал во Хрватска до 2008, беше и репрезентативец на Македонија.
Потоа он се врати од Хрватска. Тука ја не отидов на постдипломски во Италија, иако добив стипендија на Ла Сапиенца во Рим. Во март месец 2008, тогаш ми соопшти татко ми дека земал простор во центар во ССМ, дека ќе прави нов ресторан. И дека ќе ми треба помош, и јас сум од тогаш управител на првата фирма 2008 година Рагуза ТП која што ја отвараме тогаш. Имавте еве ти на тема прво ќе те прашам што мислиш, а после ќе те прашам дали и вие сте го доживеале тоа. Што мислиш за тоа кога татко создава еден успешен бизнес и сака да го пренесе на своите деца? Дали тоа може некогаш да биде притисок за самите деца и дали е тоа добро или не? Абе, притисок. Најбитно е да ти да го видиш детето прво дали сака, ако едно, што се вика на средина, ни лево ни десно, да го насочиш, да му ги кажеш добрите страни на бизнесот, нормално ќе ги види оно и негативните со текот на времето, поради тоа што доста стресна работа е, работиш со луѓе цело време, со различни карактери, персоналот исто така знаеме дека, како што кажа Преска, дека може да биде проблематичен и така натака. Меѓутоа, ако добро се вложиш и го изменаджираш целиот систем и процес, и на работа може да функционира се перфектно, че мора да се направи добар систем, а исто така и на твоите деца да им го пренесеш тоа како нивна животна професија. Ако успееш да им го продаеш како животна професија, они ќе го сакаат и ќе го работат тоа. Поради тоа што оваа работа, ако не си целосно вложен, како што кажа предходно, не ја сакаш и не ја работиш со страст, што се вика, со љубов, не можеш да успееш. Ти си правник со... Ја имав скроз друг план за животот, сакам да кажам. Меѓутоа, 2008 година, во март месец ја запознав Ирена. Денеска 13 години. Денеска 13 години, да. Ја поздравиме. Абсолютно. Сигурно не гледа, мислам, да, моментов. Да, да. И прво видов дека, нели, што се вика, е девојче која што не се пропушта. Што така? Се вика, да. Добро. Потоа татко ми најави дека за 3 месеци ќе отвараме нов ресторан и ја решив ги оставив постдипломските во Италија, запишав постдипломски тука кај нас и магистрирав неодамна на трудово право. Така да и тоа беше една од причините што останав, да речам, тука бизнисот, пошто трашам помала на татко ми и сум направил прав избор гледајќи од денеска, поради тоа што денеска покрај тоа што е Свети Никола, правиме 720 години, кој што ти кажа, под диаспората на хрватите во Јањево, и со мојата супруга правиме 13 години брак, 9 мај 2010 година се земам. Тоа сте здрави, живи, да еваше уште многу долги години. Да, поздрави мојата керка Луција, која што ми потенцираше дека треба да ја поздравам. Така? Да, Лаура веќе спие, меѓутоа меѓутоа Луција ќе гледа, да. Да ти се здрави, живи. 2001 година... Ева си дочекаш ти, нели, наскоро ќе правиш свадба. Ќе направиме мовет за свадбата. Имаме време за свадбата. Уште сме 2001 година. 2001 година татко ти инвестира 350 000 евра. 350 000 марки. Марки? Да. Океј, okay. Значи околу 170... Тоа е период кога се менува... Во кеш? Така? И па во кеш тоа време, да. Добро. Да. Фискализацијата, после ја уведува Никола Груевски, не дека 2002 година, мислам или 2001, баш тој период се уведува, нели, претходно немаше фискални каси, кој што ти кажав. Да, да. Сте се работило. Он беше тогаш министр за финансии во владата на Лјупчо Ѓиргиевски. Значи, татко ти од момент да должел пари, го поминал тој период и доаѓа во ситуација во 2001 веке да има заработено кеш пари околу 170 000 евра за да ги инвестира во, така, да, во самиот бизнес. Околу 200 и нешто 000 евра е вкупната, речем, инвестиција во тоа време. Дел, тој што ние го градеше ресторанот Драги се вика, на почек, нели, кроз работа да му ги доисплати, што се вика. Така. Да. А ги заработува преку свадби? Да, преку свадби. Значи, он работи алакарт од 93-та до 96-та, кога што ти кажав. Така. Тој период. Потоа, кога го прави ресторанот поголем, кога има простор веќе да организира свадби, почна да работи со свадби. Инвестира... Ја правев аналитика со ваш брат ми неодамна. Околу 3.500 свадби имаме направено во целото постојање на Рагуза груп. Значи, преку 3.500. 3.500 свадби, да. 3.500 луѓе се земени кај вас. Да, а удри пута 3-4 деца. А чека те прашам, а колку се разведени од тие 3.500? Модерно време са, да. За жали се разведуваа деца. Сигурно имате направени некоја свадба, не, так... два пати на еден човек. Имаме, имаме. И такви стучки има? Има, има, да. Чудно ли е тоа? Помала прави вториот пат секогаш. Така, да, не знам зашто. Не да не му се троши, него едноставно веројатно се прави за како за ужи круг, за помлади само. Веќе не ги викаат, не знам. Да, да, братучери на родителите и така натака, односно чичковци.
Да, не се викаат, си прави помала, да речем, забава. Mm-hmm. Да. Добро, 2001 година фактички во кој ресторан ги инвестира тие пари? Во Мирко 919. Да. И тогаш почна најако да работи. Добро. Поради тоа што има најубав ресторан во Скопје тогаш, збориме. Не знам, може би Holiday Inn, тогаш се отвори и Александар Палас 2001-2002. Тие се веројатно поубави, да речам, нели, поголеми сали. Меѓутоа од приватно, сакам тие се нели на едното е на Фершпе, другото е на Македонија Туриска, што ти кажав, од Феро Турист, приватизацијата. Океј. Okay. Како приватњак има најубав ресторан, секој петок навечер, сабота на сабајле, сабота навечер, недела на сабајле, недела навечер, цела година фул со свадби. Така работи до 2008 година. 2008 година зијаме во ССМ, како што ти кажав, тоа е од таму сме ние уствари Перица Рагуза, Гоца Рагуза од Рагуза која што постои кај градска болница. Што се смени со името од тој момент? Нели бил Мирко сепак? Не, Мирко беше кај што е сегашниот ресторан, тука во Ново Лисиче. 2008, во 2008 отвараме нов ресторан. Така, да. Да, новиот ресторан, не може да се вика исто Мирко. И се вика. Нели бараме Рагуза друго име? Добро. И така го правиме името врз основа на нашето потекло, кој што ти кажав од Дубровник, го ставам името Рагуза. Како се сеќаваш на првите денови во бизнисот од? Многу го сеќавам како вчера да беше. Тоа што знаеме на 4 јуни како беше отварањето, летно време, мислам, така, топло беше доста. Mm-hmm. Беше тешко поради тоа што, нели, ја дипломиран политиколог, насочен дидам на постдипломски, останувам тука за да работам. Се среќа што предходно сум работел на Шанки, јас и брат ми во Мирко 919, колку толку сум имал осет со работата, и таму почнав да работам. И сметководство, финансии, што се вика прием на роба, нарачки, однос, како што кажав, со вработени, прања на понуди, па дојде секретарка, па ја обучувавме и така натака. Нормално, кога почнуваш, тоа ти е сосема друг сегмент. Едно е да работиш свадби, друго е да работиш алакарт. Немаат угостителство и тоа и тоа, меѓутоа многу по-захтевно кога работиш. Што е разлика, алакарт, да кажи ни, за луѓе што не знаат? Што е алакарт? Алакарт е, нели, кој ќе дојеш. Сега, например, ти да дојеш да пиеш кафе у Рагуза горе или у парк или у Мир, или у Рагуза 919, не можеш. Добро. Поради тоа што ние работиме само со однапред дефинирани менија, си има протокол, точно знае и кујна и сала што се спрема, и доаѓаат гостите само да фактички си го реализираат тоа што веќе си го нарачале. Mm-hmm. Тој ќе дое во алакарт ресторан, едноставно е желботека и мора да имаш се што си стаел во менито, мора да имаш од прво до последно. Mm-hmm. Плюс голем проблем е во алакартот ако ти се погодат гости, клиенти, пријатели кои што имаат некакви финансиски проблеми. Значи он тебе те глави со фактури, ќе ти платам другиот понеделник, па у петок, па натака навака, па ти дужиш по добавувачи твој, и тоа е еден круг кој што од 100.000 евра се прават долгови. Ви се случува тоа? Ти кажав, ние работиме сега свадби и настани. Во свадби и настани. Кога сте работили алакарт? Еве ти го ќе правиш сега свадба. Вечерта или наредниот ден ќе си платиш. Фактички вие ги добивате парите однапред? Не ги добиваме однапред. Дел добиваме однапред, што е капар, или има авансна уплата на фактура претходно. Вечерта си платиш или на картичка, или добро, вие го имате направено. Добро, вечерта. Не само ние, сите угостители. Да, угостителите фактички. Ќе го имате решено проблемот со барем капар или некој трошок за да не навлагате фактички тој проблем. Не, капорот е гаранција за терминот. За терминот. Меѓутоа, капорот не е висок, тоа е 500 евра, а свадбата кошта пример 5-6000 евра. Mm-hmm. Тебе да ти пропадне капорот ако не ја направиш свадбата, ќе бидам пак во голема загуба. Која заработувачката сигурно ги интересира? Од што? Од свадба. Колку пари можеш да направиш, еве ако си собственик на ресторан? Види се, за веќе бизнис мора. Правиме муабет дека тоа не е, можеме да кажеме колку е точна заработувачка по норматив. Меѓутоа таа заработувачка не подразбира профит, тоа подразбира колку е маржа, нели? Например, како што ти кажав пред, како една кола кошта 25 денара, 90 ја продаваш, не значи дека 65 денари на која кола да ти си заработил. Така тука имаш. Каде имаш? Секој објект има одредена, нели, режија, да речам, на ниво на месец. Колку подобро работиш, толку на крај процентот на профит ти е поголем. При фиксни трошоци кои што ги имаш месечно, не знам, пример 30.000 евра. Ако заработиш 40.000 евра, ќе заработиш, сакам нека плюс роба кој ќе ставиш, можеш и у загуба да завршиш. Ако заработиш 100.000, тогаш веќе процентот нели е поголем, сакам да кажам. Така да не постои модел да кажеш точно од свадба колку заработуваш. Ние гледаме на ниво на година, финансиски кога гледаш годината, да завршиш со некои 15%
максимум 17% профит од твојот вкупен промет. Mm-hmm. Упреот, ако направиш од сите ресторани направиме 1 000 000 евра промет, некои 170 000 евра да, пример 150-160 да имаш заработувачка. Так. Таа е заработувачка. Мислам, тоа е моделот. Да, да, си имаш. Иначе ти од свадба, ако кошта 1 према 2,5, да речам, горе-доле нормативот на свадба. Ако нешто кошта 2000 евра, ти го наплаќаш 5000 евра. Ама не, чека ти 3000 евра, таа свадба ќе заработиш. Може ќе заработиш 500 евра, може ќе заработиш 1200 евра. Не можеш да знаеш колку ќе заработиш. Да, не, нормално си имаш и трошкови, си имаш персонал, си имаш... Тука е персонал, тука е струја, тука е кирија, имаш... кредит у банка. Сакам обезбедување, не знам, полиса годишна на осигурување, имаме комунални давачки 1 тон. Така, 2008 година... Па е... тука потоа е ДДВ, да не го забравиме, па на крај имаш данок на добивка, па ако изведеш пари од сметки имаш персонален данок. Значи, па има двојно дано чување. Кога ги видиме вашиот татко работел без ситови работи, па, кои што ги наброја. Тоа било многу полесно тогаш да одскокне, да прогресира, ако работи домакински. Во тоа време многу луѓе имале многу пари, меѓутоа не домакински работеле. Значи ти ги взимаш парите, одма ги трошиш, частење, тоа значи ако било кафана, се тепале кој да плати. Сега е обратно. Сега се тепат кој да ти избега од маса. Mm-hmm. Одма доаѓа сметка некој иде во ВЦ и дели тие. Имам и јас такви другари, да. Ама ки... не, тоа е, значи, едноставно кажувам како што е. Лазаро, чите коментари, па луѓе, ако поставувате некои прашања, слободно, меѓутоа ќе ве замолам додека ја разговараме темата за да не бегаме од тема. Може ли би сакал сега да ти дадам еден поклон и да доделам еден поклон? Ми се свига многу енергијата, инаку сакам да си спомнам и мислам дека ја пишете вие во коментари што мислите и ваков тип на разговори кои што се малку поопуштени и кои што се со добри информации за вас. А бидејќи те знам лично, знам дека вежбаш, знам дека често одиш и на планина. Сакам да ти доделам една вага. А ти благодарам. Од Искра, од Крусел, која што можеш да си ја... На која што може да се мириш, ама фит си ти, немаш никаков проблем. Инаку... Би сакал сега да ви доделам и на вас, ќе ми дозволиш една минута. Што да ги прашаме гледачиве? Некое прашање околу Рагуза да ги прашаме, што? Е, вајде, колку години постои Рагуза, пишете во коментар, групацијата Рагуза. И колку вработен има, прашуваат, меѓутоа, ете со тоа прашање можеме да почнеме. Колку години постои Рагуза за некој од вас да добија ваква една прекрасна вага од Искра, која што може да ја подигнете во... Крусел. Ајде, веќе погодувате, меѓутоа дајте повеќе коментари, малце да видам да се раздвижите, сигурно сте малце поспани. 15 до 12. Малце подосна почнавме денес. Мене некако ми прија, ти кажам искрено разговоров, си се расонив. Или до соков од Аронија од Гринхаус. Еден куп одгори. Еве, перица кажи ми стоп да направам. Стоп. Добро. Лина Станкова, да молам запиши, Лина Станкова добиваш една убава вага од најквалитетната фирма Искра, која што можеш да најдеш во Крусел. Во Крусел, Низгейт, минус 2, можеш да си ја подигнеш. Пред да те вратам повторно на 2008 година и вашите почетоци фактички со Гоце, колку вработени има моментално Рагуза? Моментално имаме 44-5 вработени, кои што се на декларација, сите не се пријавени, дојден немаме непријавен вработен. И плюс има за време на свадби кога се одржуваат, плюс има хонорарци кои што си доаѓаат со договори, плюс уште некои 30 и кусур луѓе кои што гравитираат 40. Како успеваш да изменаджираш 45 луѓе? Па не е воопшто лесно, меѓутоа повеќето вработени, конкретно имаме две кои што беа 30 од самите почетоци, веќе и се пензионираа. Имаме околу тројца или четворица кои што се 25 плюс години, имаме 5 што се 20 плюс години, имаме уште едно 2-13 кои што се 15 плюс години. Значи, ние сме фирма која што, да речам, домакински работи, вработените редовно взимаат плата, се взимаат нели, нормално К15, бонуси и така натака. Едноставно инвестираш во перманентно, континуирано се инвестира во процесот на создавање на квалитетен однос меѓу нас и нашите вработени. Предпоставувам дека покачување на плата. Покачувањето бонуси... на плата конкретно еве се например, сами им направивме состанок, знаеме дека ситуацијата во општеството да речеме поразителна лоша. И дека нели денеска искочи не знам 50.000 денари е таа некоја потрошувачка кушничка што две плати
едва ја покриваат на ниво на месец, се комплет кој ќе ги собереш давачките. Така да ние сами им направивме соодветно покачување и генерално мислам дека моментално сите се задоволни. Предпоставам дека за бизнис е многу битно. Мораш да пратиш, едноставно да ги гледаш. Ако има некој незадо да се прават често со станоци, да видиш дали се задоволни, не се задоволни. Едноставно некојаш работениот за ситна работа може да го изгубиме. Предпоставам дека е така. За ситна грешка зборам. Колку е битно да е, еве, нема да те наречам газда, меѓутоа да бидеш лидер или газда, предпоставам дека разликата разбираат сите. Многу е битно, значи денеска успеваат сите... ли тие што се однесуваат како газди према вработените? Не. Не, мислам едноставно мораш да бидеш и приземен, што се вика, и секој да се ставиш не на, мислам брат ми знае често да ми каже дека сум на страната на вработените. Не дека сум на страната на вработените, него едноставно гледаш да биде он задоволен. Значи тоа е една нели како златна формула која што вика дека вработениот ако е комплетно задоволен од неговата работа, ако смета дека таа работа е негова животна професија која што работи во моментот и ако ја чувствува фирмата како фирма во која што може да се развива, може да напредува, едноставно да чувствува дека е како дел од него и фирмата, дека он едноставно за 1000, 2000, 3000 денари не ни би избегал, не би отишло во друга фирма. Да, ако некому најбитно е да има позитивна клима во фирмата во која што работи. Така. Океј, 2008 година фактички почнувате со брат ти, така? Да почнуваме активно да се активно, да се вклучиме да се... во процесот. Да, претходно сте биле ангажирани како шанкер. Он е 20 годишен, се враќа од Хрватска од фудбал, гостав фудбал, продолжува тука да сам да работиме заедно. Јас сум дипломиран 23 годишен. Стварно сам многу млади сакам да кажам тогаш. Да. Татко ми нормално ги држи сите конци во фирма. Беше, да речам, тежок тој период кога почнавме ние да добиваме, да речам, некаква силна водница да кажеш власт во фирма. Него нели, а сепак сме 20 синови, така да сме кирки, веројатно полесно се менаџира, претставувам кирки. Викаш? Па претставувам. Ти имаш две сега, мали се, видиме, ке видиш. Да, ке видам, да. Може би сум грешка, да. Ке видиме допрва. Да, така да поминавме еден период и ние на транзиција, да речам, внатре во фирмата наша. Дојде убав голем проект 2015 година, кој го земавме објектот што е поранешна Опатија, каде што направивме две единици. Прво го направивме Киндер парк декември 2015, а пролета, мај месец 2016, го отворивме ресторан парк, кој што ден денеска работи. Мислам одлично работат, фала му на Господ, сите наши, да речем, објекти во моментов. Таму прво ја рипнавме 2013. Во 2013 ја отворивме Вила Рагуза на Водно. Тоа е хотелче со 8 апартмани. Во тоа време имаше Скопје, да речам, мал капацитет на смештај. Иде, аз не знам, по 70-80 евра се изнаемуваше дневно еден апартман. Беа стварно луксузни, со амерички Drexel Heritage, вакво речи го бренд на мебел. Значи беа ептан направени профи. Брат ми повеќе беше со татко ми, да речам, заедно го отвараа тој сегмент. Сегашниот менеджер на ресторан парк Бојан, поздрав и до него, он го водеше хотелот и одлично работеше некои си 3 години. Потоа со Booking, со Airbnb и така натака се зголемија овие што изнемуваат станови, што рентат, цените падна, а имавме големи издатоци, таму бевме под кирија. И го оставивме, тој, се синавме две улици што вика подоле, кај што е сегашната Вила Рагуза, спроти Кочо Рацин школото, каде што здравје за, се надевам, неколку месеци, ќе почнеме нашата прва зграда и тоа беше нашата нова подружница Рагуза Home, која што ја отворивме. Значи вие веќе од угостителство. Да, се значи ние правевме муа во градежништво. Короната не беше добар да го наречам добра лекција во животот, кога бевме буквално година и пол затворени, имавме огромни финансиски издатоци и доста проблеми и рековме дека мора да направиме уште еден сегмент да се отвори, уште еден бизнис. Тоа е нели златно економско правило да не се става сите јајца во една кошница, пошто ако падне кошницата, отидоа сите. Така. И поради тоа отвараме сега два нови проекти. Тоа е складиште за градежни материјали Мамут, кој што се наоѓа во Лисиче одма до ресторанот Рагуза 919, некој си половина километар. И надоврзано со тоа и Рагуза Хоум. Браво. Каде што ќе почнеме да градиме, се надевам, згради
некогаш, а сега прва зграда, прв проект. Има попуст за мен у животот вака за застанчиња? Има, зашто нема. Видете, поентата у животот е да знаете и на ваков начин да си направите некоја комбинација у живота, мислам, на секој начин. Абсолютно. Види, интересна работа е на, обшто, на човечкото битие, кога ќе дојде во ситуација да му снемува приливот, да се почнува да се плаши и да му технуваат нови идеи. Во принцип. Види, кога ти снемува и кога си во грч, само се гребеш пика. Е многу, кога си во грче, е многу потешко да ти текнат идеи. Пошто ние го поминавме тоа. Кој го поминал, знае. Кога си слободен и кога све ти е супер во животот, и уш илјада комбинации ке ти текнат. Ние само знаевме дека ќе треба да почнеме нешто ново, меѓутоа нели не знаевме што ќе биде тоа. Јас чисто малце да се пофалам од како ми се случи ова со Латас, од како ми откажа фирмите кои што беа соработки, меѓу кои сакам да благодарам на вашата фирма и лично ти што ми се јави, тоа е еден како голема поддршка и кога да, ми кажа. Да, убаво веќе направивме, баш ти ја кажав паралелата со да. Со Рагуза 360 и првиот случај на коронавирус кај нас со докторката Цаца на 6 март 2020 година. И ти кажав дека буквално луѓето мислеа дека сме Чернобил во тој период и доаѓаа во скафандери, во ракавици, во маски, на последните состаноци што ги направивме пред да затвориме. И сите викаа, леле, немој таму, мисля некако влезеш во објектот, ќе фатиш корона. Па ние моравме одма дезинфициравме нареден ден и така натака, ама многу се збореше за ресторанот тој период, и тоа ни беше, да речам, одлична реклама, од негативно на почеток, на крај скочи многу позитивно. Ако сеќаш, кога да, зборевме 20 на минути на телефон, ти кажав, сега те хита за случката, знам дека не беше ништо деликатно кажано, беше едноставно извадени работи од контекст, и дека тоа ќе ти се врати позитивно и баш ми е мерак што погодив и што да, сеја на вистина да. Гледам дека целава работа ти оди во нагорна линија. Дај Боже, поентата ми беше, баш и јас во тој момент почнам да размислам на таков начин, си викам супер ова што го работам и тек ќе расте и така натаму, меѓутоа сакам да најдам некоја друга бранша во која што ќе влезам. За многу кратко ќе биде објавено дека ќе соработам заедно со Тоша Зафиров, ќе носиме гардероба од брендот Мистер Олимпија, кој што е светски тоа познат. Тоа го да па, баш интересно е приказната што тие денови, баш се видовме на кафе, ми ја сподели целата идеја и трнавме со работата, пред неколку дена веќе регистриравме фирма. Супер. Све како што треба и продолжуваме понатаму. Ми беше апропо твојот муавет, човек кога мисли дека оди надоле, си наоѓа решенија. Така е, да. Секој кога е она премногу комотен, едноставно може да биде, нели што се вика, лежарен во тој момент и да изгуби на долг рок. Да. Кога нешто ќе те подбуцне, можеш да, да бидеш доста проактивен, сакам да кажам. Апсолутно. Сими Илиев има едно интересно прашање да го прочитам. За угостителските училишта што мислење имаш? Бев на состанок кај директорот на угостителското училиште пред некои си 5-6 месеци, отприлика, малку пред нова година, мислам дека беше некој крајот на ноември. Направивме убав муавет, ми кажа кои му се плановите за училиштето. Тоа училиште пред 20 години имаше 1400 ученици во 4 години. Како Јоси Броз, како Борис Кидрич, односно Васил Антевски Дрен. Значи таков тип на училиште. Правиме муевет 300 и кусур деца во една година само. 340-50. За сега да дојде во ситуација да има тотал 200 и нешто деца во 4-те години. Правиме муевет, тоа се по 50 ученици во година. Да. И претежно, мислам да не ме сватат нели погрешно, најчесто дечињата се роми, кои што учат таму колку да заврши, значи не го гледат тоа како образование, него да земе колку да заврши средна школа, колку да не биде со основно, правиме мова. Многу малку се инвестираше во последните години и тоа училиште е скроз запустено, а тоа ни е она очено потребно за да искочи реален кадар. Значи ние сега што правиме? Луѓе кои што работат и администрација се незадоволни да взимаат 24-5 000 обштина, нека 6 000 плата, кај нас платите отидуа на 30 000 одамна, сакам да кажам. Они ги преквалификуваме, значи ние имаме и трпение, и вложуваме енергија, и тоа не чини финансиски, за некој вработен што бил правник да земе да стане салатер, например. Тој шеф на кујна тешко дека може некојаш да стане, треба ептен да биде она што се вика природно надарен дома да веж, мислам да готви, да експериментира и така натака, може би ќе има и такви случаи во иднина,
Најчесто готвачите што ги имаме во рестораните сите ни се со завршено готвачко училиште. Зборам шефовите во кујна кои што работат, сите работат 15 плюс години. Колку зима плата еден шеф во кујна? Е, сега ова се неблагодарни прашања. Така? Да. Од прилика? Па, повисоки од 35. Знаеш зашто ти го поставам прашањето? Взимаат над 40.000. Ти го поставам прашањето од аспект на би сакал да ги пошто нормално дека младите се мотивираат со пари, од аспект на што викаш дека се намалува бројката во тоа училиште, сега ти кажам што би знаеле колку заработуваат, сигурно дека повеќе во цената во училиште. Види како гледаат сега младите, значи младите гледаат да не знам пример, нели доаѓа од некој друг град, то познавам конкретно луѓе на пример, лично што ги познав сега некој. Живее на пример, не знам во Ново село, во Струмица. Правиме муабет сега дека има он таму не знам колку хектари земја, дека татко му дедо му сите работеле земјоделие и он може да заработува месечно 10-15.000 евра, може би, со тие пространства што ги има. Само пченица за земја да засади, не знам што, каму ли да одгледува домати, краставици, кои се ова време, например, сега, дефицитарни и кај што цената е по 150 денари за килограм, а ние мораме да ги пошијаме свадби проследни, мораме да ги плаќаме тие цени. Он решава да го остави тоа таму, све, да најде некој човече у Скопје, ќе продаде таму, да речам, некој имот, ќе дојде во Скопје, ќе купи едно станче 50-60.000 евра и ќе се вработи во, не знам, министерство некое си и ќе взима 27.000 денари плата и нема да може да врзе крај со крај. Тоа се прави само ментално, мислам, имам такви случаи околу мене, па еден тон, сакам да кажам. А таму, например, може да си биде газда, ама не ќе тоа да го работи. Или не сака да живее во село. Или не сака да живее во село, така. Од друга страна, па тие што се овде, или и доаѓаат исто така од други градови, кај нас работат во угостителство, има што работат, сакам да кажам. А од друга страна пак, овдешните што се од Скопје, луѓе, некако како понижување гледаат се онда служи на пример. А тоа нема тотално, мислам, нема никаква логика. Он има многу кој ќе земеш бакшиш на ниво на месец, кој ќе земе вакво речи го повисоки примања од било каде, он со 1000 плюс евра го завршува месецот. Да кога работи во добар, да речам, мала карт ресторан. Така да, одредени ресторани работат перфектно и многу добро, други па ресторани кои што немаат толку бакшиш, па кубурат со персонал. И ти кажав, овој период е кога они бегаат, да речам, на 4-5 месеци од држава со цел да заработат повеќе, а таму нема ни еден слободен ден месечно, кај нас има 4, работи 12 сата минимум до 13 сати, тоа никој не го кажува. Дека он за да ги земе 1200 евра, 1300 евра, он работи 31 ден и работи секој ден 12 сати смена. И кај нас да ги работи 12 сати смена, ќе зима толку. Ќе ја земе малта не таа плата. Да. А ќе се сложиш ли со мене дека луѓе се нафаќаат да работат келнери во Хрватска, а не тука само поради тоа што таму нема да ги гледаат луѓето од град, поради тоа што се срама да работат. Не може, како се вика, некој што не работи келнер, мора да има некакво барем искуство за да може да работи. Мора да работи тука фактички. Мора да има некој искуство, да. Да не промовет за кујна. Значи колку и да збориме вака јавно, немој да се срамиш од работа, сепак се срамат од работа. Па не знам, тоа се некои модерни болести да ги наречам кои што порано ги немало. Порано ги немало. Во времето на Мирко. Сега еве бев на пример во Прага. Тој што чистеше походници, мислам џогира, машко. Реално кај нас мислам не сум заборил кога последен пат јам видено. Сакам да кажам. Најчесто се жени. Најчесто се жени, тоа повозрасни. Млада да знаеш хигиеничарка, мислам она джекпот. Жално е од денешно време што обично. Еве сега на пример имавме нели зголему почнува работа и имавме куштен огласи, бараш нели шанкер, готвач, келнер и секретар, секретарка на пример. Така. Ќе се пријават, не знам, неколку за дрсите позиции, имав 58 апликации на пример за секретарка. Добро. А за секретар? Не, на исто тоа секретарка, небитно. Позицијата е технички секретар, така се вика позицијата работна. Океј, океј. Да. Затоа има кадар, сакам да кажам. Да, а за друго нема. Нема. Значи неќе да работи, неќе да работи. Кој пари ќе земе? Дупло поголема плата има во кујна да работи, него да работи технички секретар. А мора веќе работам технички секретар. Чекај, од кујна се срамат? Немам појма како. Јас на пример, види, тешка работа е во кујна. Мислам, кој сака нека каже, не е воопшто, мислам, захтевна работа. А не тешка на се пример. Се работи во смени, плус се за секретар, секој пример работи прва смена. Чекајте секретарка 8 сати на вечер, кога ни платен промет работи ни ништо. Кувар на светско ниво е многу почитувана професија. Така е.
И општо кувар, дури некој може да и уметничко да е, фактички сколку се внесуваат луѓе. Виртуози се. Да. И најчесто, на пример, тоа би сакал да го потенцирам дека кувар е една од најплатените професии и една од највреднуваните професии. Исто и шанкер, на пример, кога е нели он, да. Дали е бариста, дали знае да дали е коктел мајстор. И тоа исто така на светски во светот е доста вреднувано и кај нас има доста висока плата, не сакам да кажам, шанкери. Така. Исто и готвачи и помошници во кујна. Да, да. Се обидам да ви ги читам исто и коментарите. Ќе замолам да не пишувате без везе коментари, бидејќи го губам малце и фокусот. Се зезат стандард нашиве. Готвач се вика, не кувар. Добро делује, не е толку страшно. Бидејќи сега веќе имате ваш простор, кој што е Рагуза 360, меѓутоа во 2008 до 2018 тој простор не е ваш. Не знам дали би сакал да ги кажеш сумите кои што сте ги плаќале кирија. Да, плаќавме околу 5000 евра месечно кирија, не цели, значи некои се 57-8000 евра годишно, 10 години редовно плаќана кирија, тоа е 578000 евра. Сме платиле кирија во ССМ. Во договорот имаше само татко ми кога го правил 2008, тогаш нели немал свест дека треба да се прави со правник, да се видат како се вика можност за продолжување на договор и така натака. Имало само еден член на крај, договорот завршува на 1 август 2018 година. Значи, по закон за облигација односи, по дефолт би требало да ти го продолжат, поради тоа што редовно си платјал и по морален, сакам да кажам, ако земеш морално на целата ситуација, ако некој гледа, меѓутоа тука тогашните и сегашниот се уште председател на ССМ, си видоа можност да ни го земат ресторанот едноставно, меѓутоа они очекуваа дека ние ќе го оставиме во состојбата во која што беше во моментот. А во договорот си стои, се што е вградено во ресторанот и кое што не може да се извади, не смеа се вади, меѓутоа све што можеш да си го извадиш, без да го нарушиш габаритот на просторот, дека смееш да го извадиш. Ние тој викенд си го собравме цел ресторан и еве го денеска се во август ќе направи 5 години, ресторанот е неизведен, така остана. Они очекуваат дека поради тоа што вие сте го разработиле местото, дека ќе може некој друг да го разработи. Па мислам дека може би беше тоа нешто договорено, не знам што беше, небитно, неќам да навлагам туку детали. Мислам, имам за што да зборувам, меѓутоа не би сакал сега да замараме публиката непотребно. Во ред, сте потрошиле фактички вие над пола милион евра. Само во кири и плюс ме инвестирале тоа пари таму, тоа беше руинирано место кое го земавме 2008. Како совет за младиве, кои што мислам млади, воопшто за угостители кои што сакаат да влезат, што е подобро да се земе веднаш кредит за да се купи не простор? Може, не. Значи вака, не можеш секогаш да земеш кредит. Така? Така за да земеш кредит мора да си ликвиден. Така, многу е едноставно. Да. Така да ти идеш у банка, исто како ти кажам сега, иди на физичко лице на Стефан Лазаров, земи 100.000 евра. Ке ти бараат банка, дај ми нели колатерал, ке ти бараат хипотека, ке ти бараат примања, ке ти бараат примања и така натака. Мора да имаш добивка на крај година, пријавена добивка со платени даноци со све. Тогаш веќе банката те гледа со други очи и може да ти даде. Вашиот татко имал разработено веќе. Имал разработено, да, меѓутоа ССМ, тоа е државно, нели сојуз на синдикати. Немаше можност да се купи. Uh-huh. Да имало можност, он сигурно би го купил тогаш. Кој е будала кога е ликвиден да земе вакво речува под кирија. Толку ли беше тоа идејата веќе ќе го земам, ќе го работиме, со тек на време ќе пробаме да се договориме да направат постапка или било uh-huh. како тоа мора влада или да одобри, не знам како оди. Они не можат сами да одлучат. Мислам дека се под влада директно на uh-huh. на Македонија. Да. Uh-huh. Што се случило после 2018 година? 2018 таму завршуваме, се, како ти кажав, се спакувавме, си отидовме на водно, кај што е сегашна вила Рагуза, долната што ти ја кажав, таму си отвори он, да речам, мало кафанче, со соби плюс 8 соби, и ресторанот си го работеше во Лисиче Мирко 919, тогаш, односно, уште тогаш беше Рагуза 919, ребрендиран, и искочи можност, имаше јавно наддавање да се купи фактички деловниот простор во катната гаража кај што ние сега Рагуза 360. Ние си се пријавивме, си помина све како што треба. Зошто баш тоа место? Јас се сеќавам дека тоа место беше гаража, на кој му текнуло да направи ресторан на гаража. Тоа беше идеја на татко ми, Бог да го прости. Мислам, феноменална идеја. Спротива од нашиот ресторан живее негов добар пријател Тони Дизанфан
дизајн фантазија. И он слави секоја година Свети Никола, и он кај него на слава на тараса искочен надвор, ја гледа катната гаража и го гледа горе простор, одека и шубам место за да се направи вен центар, односно ресторан. И ни кажува на мене, на брат ми, ние се заангажируваме да прашаме, како што прашуваме, во моментот тече постапка за продавање на просторот. Не ни се веруваше, буквално можел било кој да го зема. Они имаат две неуспешни лицитации, кога никој не се пријавил, пошто луѓето немали идеја што да прават горе. А горе имаше модни реви, промоција на автомобили, VIP кога премина во Ајден, горе беше прославата, била. Тоа е што имаше таму пред вас? Ништо, само деловен простор. Застаклен, цел како аквариум направен. Не се сеќавам баш, сеќавам дека пред тоа немаше ни такво нешто. Кога се направи гаражата, беше фактички само како паркинг. Не беше паркинг, секогаш после деловен простор. Секогаш беше тоа. Да, па кој ќе ти продаде паркинг, ти продаде деловен простор, кој што си постоеше горе. Да. Ние си го земавме просторот. Би кажал сума за која што го купивте? Па не, не се ни сеќавам колку беше. Не, ма тоа мислам може да се види пошто е купено на со кредит во банки, мислам да. Вие фактички овој простор го купувате со кредит? Со кредит го купуваме, да, се учествува во банка на 10 години кредит. Значи фактички најдобро е кога човек ќе стекне сума на пари да инвестира, па макар зел кредит за потоа, нели, просторот ќе си биде ваш. Така е, апсолутно. Мислам најдобро е да купиш, утре барем ќе ти остане на нашите деца просторот, да. Која сума на пари инвестирана во реку за 360? Во премување на просторот? Да. Па не знам точно, ама мислам дека околу 400.000 евра, така нешто. Не сум сигурен се. Така? Да. Колку бизнисот веќе ви оди во раст од тој момент? Колку е тоа правилен потек за Ракуза? Па тоа е најправилен потек. Така? Да. Тоа е најправилен потек и мислам ресторанот одлично работи. Да, покрај тоа што работиме на свадби, работиме и настани корпоративни, нели, крштевки, мекици, прослави од фирма, годишни разни јубилеи што прават фирмиве, денски работени конференцијски настани, така натаму. Вие сте заедно со брати многу градски луѓе, интересира од аспект на бизнис и угостителство, колку е битно да се познаваш со лица кои што имаат пари, кои што се успешни во своите бизнис сектори, да бидете во секојдневна комуникација. Ете плюс прашање на ова, сигурно имате и многу големи бенефиции од стил на што се добива на гостителството, од стил на познанство. Вака, секогаш е позитивно да се дружи човек со успешни луѓе. Така, ако се дружиш, нели како викате, ако се дружиш со 100 будали, ти ќе бидеш 101-та. Ако се дружиш со 100 милионери, многу веројатно дека ти ќе бидеш 101-виот милионер. Така да во такви кругови се прават, нели, покрај нормалниве зезања, дружења, искачања, нели, главења и така натака, се прават многу и бизнис муавети. Секој, да речам, од толку успешни луѓе, не би бил успешен ако мозокот, нели, нема работи што сека 300 на сат. И многу често може да ти се роди некоја идеја во комуникација или било што и да одиш во животот напред. И секогаш треба да се трудиме да се дружиме со квалитетни луѓе и со успешни луѓе. Меѓутоа, некој кој е успешен на лицемер, мислам, не би... Да. Нема се дружиш сигурно со него. Прво ќе си го измериш да ти биде пример, нели, како тебе, да биде добар човек, да тоа мислам дека е првенствено најбитно. Да имаш другарство првенствено, а додадена вредност ако не е успешен покрај тоа што ти е другар. Предпоставам дека е многу битен и впечаток од кој го оставаш. Преска баш го искоментирав во моментот дека ќе те прашам, еве на пример, колку е битно да се облакаш, да изгледаш скапо, да возиш скап автомобил. Зборам за да го остиш тој впечаток. Па битно е, како не е. Мислам, битно е? Да. Едноставно тоа е цела слика дава за тебе. Колку се ти стабилен, успешен. Не дека и да водиш и поевтина кола или не знам да носиш поевтини патики или не знам што. Битно е да бидеш во нека скоцкан среден. Тебе во како бизнисмен ти значи кога ќе се појави таков човек да е среден, да е... Нормално подобар впечаток ти остава секогаш, нели? Но што ако се случи ако некој па? Ние во принцип комуницираме претежно со директори на фирми, што прават настани. Дали новогодишни прослави, дали корпоративни разни настани, секогаш се луѓето, мислам, покрај тоа што он е начитан, среден, сакам да кажам, интелектуалец, плюс, нели, доаѓа пицнат од глава до пети, сакам да кажам. Верам... И сега ти не можеш да го пречекаш од тренер од другата страна. Така се подразбира. Што е многу битен, да, се подразбира дека мора, нели, да имаш барем она бизнис кежуал што се вика облекува. А си наишло ли у ситуација, ме интересира, па на луѓе кои што се намерно се облекуваат и сакаат да остават таков печаток, а се од друга страна
Фейкери да ги наречеме. Па, нормално. Фраери шо ги викаме, ние фраери так... на батерии. Така? Та, нормално. Има ли Скопје фраери на батерии? Колку сакаш? Стварно, па, да. Па, нормално. Да, има. Лорд, има ли ба? Имаш едно прашање од Симе повторно, второ му го читам. Очигледно е дека Симе денеска е добро, добро инспириран. Вели, дали е за воведување на задолжителен бакшиш? Тоа го има во Америка, например. Знам, знам. Не само во Америка, во доста системи го има. Тоа е одлично, сакам да кажам, мерка која што треба да се вметне во угостителството, каде што, пример, келнерот ќе зима, не знам, пример, 25.000 денари плата, и тоа ќе зима плюс 5%, 7% во Америка, до 15% ти можеш да си одбереш. Од 5 до 15% можеш да кога си задоволен. Едноставно, секогаш ќе биде мотивиран да ти даде по-добар сервис. А мислиш дека имаме не култура за такво нешто? Нема, тоа не е да имаш култура, тоа се вика, тоа се вика да ги воспиташ луѓето. Значи тоа ти ќе мораш да оставиш или 5 или 15. Значи 5 ти за тебе заложено, ти не можеш да му ставиш него нула. Јас имам законски он 5% тебе ти ги зима. Ама ти он ќе се труди ти да му оставиш некои 15. Фактички вие тоа би го регулирале ако сметката ти е радена. И државата ќе биде многу повеќе во Плюс, поради тоа што секоја стапка ќе мора да биде фискална. Значи, ако стапка, ако пример, вие би го направили тоа... 2000 денари сметка, келнерот има 5 од 1000 дарката. Лупам, 1050 можеш да му ставиш, 50 за него. Дојде фекат 1000, може да му ставиш 1150. Ти платиш фекатишка 1150. Он знае на крај на месец, тоа се гледа како ставка излага во самата фискална сметка, колку е типсот за него. На тој типс, законски, он си платиа на управа за приходи, значи државата ќе се взима плюс персонален данок. Што тие се средства кои што он ги добил... Од бакшишот? Од бакшишот, како не, тоа се оданочува од бакшишот. Така. И фирмата, и се прави пресметка, платја, ако он земал, например, 1000 денари, лупам, дневно бакшиш, 100 ќе оди за државата, 900 денара се јадка не е на сметка. И неговата дневница денеска е уште 800 денара, он денеска земал 1700. Јас имам пријател кој што беше во Мексико. И тогаш многу потешко ќе го трошат бакшишот, пошто ќе му доаѓа на сметка. Нема да иде по вие што ги зборам кеш да ги лупа. Нема да ги коцка да... Пошто ќе му стигнат на крај на месец, најнаш, пример, место да му стигнат 25 плата, ќе му дојде 55 плата. Он паја зима таа јадарка у кеш и му јас не му ја после јадарка. Але, фактички... А државата денар не гледа од таа јадарка, поради тоа што парите се у кеш. Сте го предложили ова како гостители? Што да го предложиме? Зар не знаат во држава, знаеш, колку паметни луѓе има? Па зошто? Па како го кажуваш, е многу идеално. Да, и многу едноставно. И едноставно. Да, меѓутоа не знам, ете, не се обедува. Имам другар во Мексико, беше на одмор, и са, от овој аспект, например, вика, седнуваме на ресторан, јадеме што јадеме, и сакам да си ја платам сметката. И доаѓа келнерот и типс. И со ми вика, мене, например, мене ме напнува моментот што морам да платам типс, и кај јас ке му остам, и 20-30%, не е тоа проблем, ама по мене ме напнува тој момент. И са, шо мислиш ти по тој аспект? Зато што не имаме култура не знам како и, е, не и воспитување дека... Бакшишот е нешто кое што ќе го направам ако сакам, а не ако морам. Така е, меѓутоа, ако ти воведеш дека има задолжителен бакшиш, се подразбира дека место ја да ти ја ставам која колата на сметка 100 денара, ќе биде 90 денара плюс типсот за келнерот, па ја 100 денари. Да. Кадечки, на крајот на денот, повторно, ти ќе го платиш типсот, како ја не оплатам како собственик на ресторанот, ќе го плати крајниот потрошувач. Исто како ДДВ-то, така? Да. Државата вика 18%, на 80 денара ставаш, пример 95-6 денара е цената. Ако ќе државата 23% ќе биде ДДВ-то, па што има са некоја најава да го зголема ДДВ-то како, и тоа како мерка за сузбивање на негативните последици од короната. Па има да. За фирмите ние да го плаќаме тоа. Тогаш и цените, малце ќе рипнат, сакам да кажам. Повторно тоа ќе оди по грбот на народот. На крајот на ден. Колку закони се променија тој бизнес сектор? Колку... Шо мајка ми е, например, бизнесмен, ама па цел што тоа ми збори, вика, држава е... Секој собирање на седница, се некој нов закон. Вие како бизнесмени, вие треба да си гледате цело време што се случува. Грешката на државата, секоја сме го дискутирали, не е тоа, сум бил ја во разни комори, зборот ми е во угостителски комори, дека државата која носи некаква мерка, било каква, нема потреба да седнат четворица и да донесат мерката, него треба да не повикаат нас, ако е мерката за нас угостителите, да побараат работна група од 4-5 успешни угостители. Да отидеме таму, да ни кажат што сакаат да направат, и ние да им кажеме многу едноставно да ова во пракса ќе биде добро, аномалии му се тоа, тоа и тоа.
а не да ти ја стават мерката, а потоа да има негативни последици и за бизнисот, и за граѓаните, така натака. Секогаш треба тој што го работи тоа во пракса, од него да земеш памет. Така, пошто сигурно ја подобро знам од некој вице-премиер нели, во државава, за нашава деност, што најдобро може да функционира. И по правило треба ја него да му кажам, а не он да ми донесе мене мерка. Би требало да ме повика, исто како што ја и брат ми знаеме, шефовите да ги викнеме, кажете ни за работењето во ресторан, што можеме да подобриме. Шефот спие во ресторанот, така? Он ги организира свадбите, он ги прави протоколите, он знае која маса може полево, подесно, подобар комфорт да направи во ресторанот. И многу пати ние не викаме, ај стај тоа таму, исто како да ми кажам, стај тоа таму, таму, и ме чабе, не ми е функционално вака. Така, му кажеш, дај памет и заеднички наоѓаме решение. Истото треба да го направи државата со нас. И нашава држава, односно, да, нашава држава введува по најново 78% покачување на платите на функционерите, на пример. И сега кој ќе видиш таа одлука од тој аспект, си викаш нема надер за друго, односно нема никаква разбирачка. Види, јас секогаш сум зборал дека платите на градоначалник, на не знам премиер, на претседател на држава или министер никако не смеа да бидат нова ниво што се сега. Реално министер мора да има барем 5000 евра плата. Имаме ние 20 министри од држава. Тоа не се, не знам, пари што ќе пробања држава, ама значи, да има многу поголема плата да многу поголема треба да земат и да имаат многу поголема одговорност. Па реално сам министер со 58000 денари плата, а шефот кај мене во ресторан може повеќе зема од него. Он ти води држава, нели министер, сакам да кажам. Премиер зема не знам 1500 евра плата. Фактички системот е направен за ама што викаш да има многу поголема одговорност. Многу поголема проблемот е што немаат никаква одговорност. Да. Нели? Да. Фактички кај нас не се реагира на ниту една грешка, да. Не се санкционира, туку најчесто се санкционира. Апсолутно, он ќе биде многу пофокусиран, многу посветен на работа, многу поквалитетно ќе работи. Правиме мојот дека тоа се не знам 200-300 луѓе во држава, не се тоа 20.000 луѓе, па дека нешто ќе промени. Ние како буџет трошиме многу повеќе пари на други работи, а тоа е занемарено. Тука треба мислам дека многу поголеми примања да имаат они според мене. Може би ова е чекор да се иде на тоа. Се во оваа фаза кидат на 90.000 денари платите, па у некоја наредна фаза на 150.000, пошто ако земеш регионално во други држави или да не зборам муабет за Европска унија, нереална е разликата. Пример, кај нас келнер зима 500 евра, во Франција зима 1200 евра, така? Тоа колку е? Пута 2, пута 2,5, да речем, отприлик. Да. Ама кај нас министер зима 1000 евра, во Франција зима 10.000 евра. Тоа е пута 10. Така, не е косо келнеров пута 2,5. Значи, ние мора, веројатно, тие се да рамни малку да се изневерира тоа. Па, многу е реално. А ме викате, шо менува платата на функционерите, кога ти имат бизнес и перат пари, ништо не менува така да 10.000 евра? Тоа ќе менува. Тоа ќе менува. Ако има таа да, плата... Сакам да кажам дека системот е направен да го мотивира директорот, министерот... Да краде. Па сега, лошо да не се изразам, ама реално не би бил задоволен. Да се прави комбинации. Не би бил задоволен со тие примања. Реално треба да има многу посериозни примања, пошто има огромна одговорност. Така си му дал држава да води, да цел секторот ти го држи. Да, и фактично ние користат ти позицијата. Ти шеф ке ставиш у ресторан, па сакаш да му даеш добри примања, пошто ти менаджира, да речам, 10 луѓе во ресторанот. Овој менаджира цела држава. Така, која е неговата тежина, сакам да кажам. Да, за Гуриевски, например, јас имам слушано на муабет и дека човекот работел по 20 сати на ден за да воспостави еден таков систем на... Така сум слушнал јас. На функционирање и на работа. И со оваа логика, например, кога би подразмислил, може би се сложил да има такви плати од аспект да нема тоа што се случува во принцип и што кажа, одговорност. Ама одговорност, нешто се знае, му одговараат на... Заре, мислите дека на... со поголеми плата ќе се заситат од крадење? Па може... на долг рок мислам дека ќе се ублажи во прва фаза, ако ќе доа доволно високи примањата, мислам дека ќе се елиминира, меѓутоа за секоја грешка и за секоја проневера или било што, сигурно би одговарале кривично, треба да се сменат закони са, например, не знам, има доста пратеник, например, звање што е во, нели, во обштеството, например, имаат многу сериозни имунитети, одговара само за кривично дело, например. Ти не можеш да го смениш за, не знам, за некоја ситна грешка или било што. Тоа треба, мислам, да се видат пракса од други држави. Ние сакаме да копираме глупости од други држави, вакви работи не ќе има да ископираме. Треба да се земе, овие се работи што за да отидеме во Европска унија, вакви работи треба да се променат.
мораме да го доближиме нашето законодавство со законодавството на Франција, не знам, моделот на судство со судството во Словенија и така натака. Кај што има да речеме корупција, не знам, 3%, 5%, кај нас корупција има на најниско ниво. Колку ќе нас корупцијата? Не, не знам колку. Немаш... Бројки немам, ама да. Сакам да кажам дека све е ради тоа што примањата се ужасно ниски. Ќе земам пример, 2009 бев советник во општина Аеродром, вработените зима, не знам, 22-3000 денара претпоставувам плата. Сега не зима, никој не зима над 30 од тие. А поминале 13 години, 14 години. Покачување од 100 евро плата. Има у 14 години. А 2009 со 500 денара, не знам, си можел да купиш многу работи, сега на кафе и сладолед искочиш еден сок да пиеш и ги потрошиш 500 денари. Предпоставам дека и поради баш тие моменти веќе младите сакаат да влезат во приватен бизнес, отколку да се вработат државно. Така е. Ама така и треба да биде. Да. Добро, но ако би имале силна држава и доколку би ги мотивирале, нели, не може тој да умира административната... Ние имаме превработена држава. Зборам државни институции. Секоја институција која полнеш во општество е преработена. Добро, ама 70% не работат во таа држава. Па, значи што треба да се направи? Треба земја да се преполови администрацијата или барем 40% да се намали. Тие вработени ќе доаѓаат во приватниот сектор кај што ние бараме вработени, а со нивните плати ќе се покажа на тие што ќе останат двојно платите. И тоа ќе се истите давачи ќе ги има државата, вработениот ќе зема 1000 евра. Да, ама кај вас ќе треба да работат. Кај нас ќе треба да работат и плюс тие се гласат. Ако ме разбираш. И тоа е гласачко тело. Плюс. Ама ќе треба да работат, а не да спијат, да. Затоа што имаше и многу во јавноста излезено на медиуми како се вработувани луѓе кои што не ни се појавувале на работни места, зимаат плата со години. Се знаеме. Да. Сакам да прокоментираме малку за... Чекай да видам... Прашање, дали, да, убаво прашање, преска ми текна, ама не ти го поставив, се замобетивме. Христијан Талевски вика, дали во гостителството постои рекетирање и неплаќање на сметки и останати видови на рекет, како наметнување на обезбедување нов модерен тип на рекет? Не, во моментов мислам дека не. Имало пред некое време, пред доста години било тоа, меѓутоа во моментов не сум слушнал таква работа. Ви се случило на вас такво нешто? Во текот на 30-те години? Не. Не ви се случило? Не. Христијан ти го одговори прашањето гостинот. Некако цела приказна од самиот почеток е убава, редкост е да се слушне толку успешна приказна, меѓутоа верувам дека и имало и падови. И сега некако ми доаѓа периодот на короната кога вашиот бизнес беше многу погоден. Јас би го почнал веднаш со прашањето колку Рагуза изгуби пари во тој период. Многу изгубивме, сега сумите точно не знам колку се, меѓутоа ние имавме ние пошто работиме, како што ти кажав, пријатска само со организирани свадби, организирани свадби, настани, групи и така натака, значи не работиме ала карт. Да. В мерката на комисија за заразни болести беше се забрануваат секаков вид на организирани настани. Сега ја идат нонстоп во едно 3 пати или 4 пати бев во таа комисија. Со некои од нашите колеги со кои што сега многу дружиме, можам да ги поздравам во оваа прилика. Мартин од Веранда, Александра од Везилка Дениција, Марија од Градина и Вилака, Сјана Никола од Веденхаус и Дени од Аликас. Значи, ние 5-6 души најмногу тој период дружевме и заедно бевме во тие протести, нели затваравме булевари и така натака, се со цел да побараме помош од државата. Мерките не беа соодветни во тој период, поради тоа што они ни даваа 2 месеци плата. Од нив, така ствари, ние на некој начин делумно не завршија работа поради тоа што сите подобри ресторани успеавме да си ги зачуваме сите вработени. Ние на пример не отпуштиме вработени во тој период. Ниту еден? Ниту еден. Иако беше многу тежок период. Значи правиме муабет дека 2 месеци ти даваат плата они, тоест ти даваат основица плата, а ти си плаќаш придонеси и со обратно избориме, ок, за 2 месеци ние уште 2 ќе дадеме после тоа. 2+2 беше првата мерка. За 4 месеци ќе помине коронава сигурно. После тоа ја не поминува, ти кажат, еве ви са 3 и вие уште 3. Ај са кај 2, кај уште 3. Че вие давате 3 месеци, другите 3 месеци ги даваат они. Они даваат само минимална плата, а ние плаќаме придонесите ги плаќаме, да. Повторно имавме и затоа сакам да кажам. За после тоа да ги прекинат мерките и ние уште 7-8 месеци сами да даваме плата. Значи вие колку месеци сте вишу ние не работите од облаката? Март од март месец 2020 до 1 јуни
2021 имавме забрана. Тоа се полни 15 месеци. Во тие 15 месеци 5 месеци ни дадоа. Плата минимална ние дадовме како се вика придонеси. Другите 10 месеци ние фул си ги плативме на вработените платите. Плюс имавме преку 40 и кусур свадби што не можевме да ги направиме. Враќавме капари на луѓето по 500 евра назад. 40? Дополн, 40 и нешто беа. Да, капари кои 20.000 евра, вие да. Имате вратено само, само во капари, да. И плюс овие затоа што ги имавме. Во јуни воведуваат мерка, почнете да работите, меѓутоа не сме да има ора. Четворица смеја на маса. Ние имаме во ресторан 30 маси. И сега идам таму и им објаснам дека е на маса, ние сега што седиме, оваа маса ти е 1,20 на 80 отприлика. Можат комотно да седат 6 луѓе, нели 2 со 2 и 20 на чело. Да. Они донесува мерка за четворица. Да израчуваш маса во квадрати, не е ни еден квадрат. Нашите маси се 2 метра во диаметар, односно 4 квадрати. Викам, зошто четворица седат на 4 квадрати маса? Да. Прво не личи у ресторанот. Нека седат барем 8, што се вика, нели? Пошто нашата маса е 4 пати поголема од нормалната маса. И они ми рекаа, дечко, џабе доаѓаш тука додека сме ние комисија за заразни болести во овој состав. Свадба во Македонија заборави да се прави. И ние правевме фактички свадби по 50, 60, 80 луѓе без ора, па после испадна да можат со платени салфетки меѓу себе да се држат луѓето кога играат, па имавме и казни во тоа време. Имаше, така, имаше, да. Да се држат со салфетки. Не смее да има физички контакт беше на како се игра оро со салфетки фатени. Да. Значи, знаеш како тоа беше нешто што ние го, да речам, не злоупотребивме, не, не смеа да има ора, поради тоа што не смеа да се допираат луѓето. И пошто има платна сафетка, они фактички не се допираат. И да тоа е инспекција, еве види ги, не се допираат. Измислив тоа? Ние го измислиме тоа, да. Добра фора е тоа, ја види човек. Мораше да се снаѓаме некако. Меѓутоа и со тие бројки од стотина гости свадба, ти реално не можеш да се покриеш во тоа време. Многу тешок период беше. И баш вакво речи од тогаш искачеш идејата дека мора да најдеме некој друг бизнес, не дај Боже пак може ќе им текне да измислат некој вирус, да имаме некоја алтернатива да можеш да живееш. Од оваа гледна точка како помина короната и како денешка магично јас нема со војната, да. Како, исчезна. Како тоа мислиш дека беше тоа на завршија на светско ниво? Да, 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 да. Да, апсолутно. Се извакциниравме, све тоа го направивме. Мене стварно ми беше чудно како тоа преку ноќ. Баш пред, дали мислам дека вчера почитав информација дека короната веќе не постои и ја третираат како обичен грип. Да, веќе во Америка, беше... веќе во Америка од 11-ти, тоа кога е вајда задутра, е забра, мислам се укинува задолжена вакцинација. Значи тоа... фактички сите што се вакциниравме џабе се вакцинираа. Џабе се вакцинираа, да. Конкретно сега докажа дека и маските на пример овие што ги носат луѓето за превенција, дека короната не нема заштита од корона. Џабе ги носевме, џабе се гушевме со маските. Конкретно за тоа знам, читав дека не го спречуваат ширењето на коронавирусот. Тие аеросоли што движат, дека можеш да ги внесеш и преку маска. Јас тоа што се сеќам ја водев утринска во Алфа телевизија, колку беше тој период хаотичен, тоа е страшно. Многу фирми тој период се распаднаа. Знам. Не само што отпуштија вработени, затворија. Многу наши колеги затворија, за жал, тој период. Затворија. Да. Кај вас што беше клучно? Тоа што работевте долги години, добро имавте заштеда, да. Или моравте со кредити да се спасувате? Така, бевме пошто имаше мерки од државата кои што даваа кредити безкаматни. Да, земавме таков кредит. Земавте? Да. Кој што после го враќавме. Земавме безкаматен кредит со банките и успеавме со имаат добар слух. И Прокредит банка и Халк банка. Едните ни дадоа да плаќаме само камата без главница. А другите ни направија година дена да не плаќаме ништо, ама потоа многу ни скокна ратите, каматите, мислам тоа е полошиот модел вториот. Најдобро да можеш да плаќаш цело време. Во двата модела ние на крајот повторно многу илјади евра сме изгубиле. Меѓутоа барем во моментот си можел да преживееш, што се вика. Добро. Да го поминеш тој период. Тој период не само што беше корона, се како тема починуваше татко. Еве саат и пол разговараме и главниот играч на целата приказна е вашиот татко. Така. Ти Гоце сте се уште многу млади. Како го доживеавте? 40 ера беше. Јас велам дека сте се уште млади за бизнисов. Мислам, луѓе на 55 години па се уште сериозни играчи во гостителството. Како го доживеавте тој период и од што почина вашиот татко? Пошто има приказнен изград дека од корона. Не, немаше, значи, прво почина дедо ми во ноември 2020. Он беше астматичар, почина од срце. На колку години? На 85. 85. Да, и после 40 дена почина и татко ми
Он почина од срцев удар од дисекција на аорта. Конкретно, да. Пук на аортата? Да, му се расло и тоа сека, му се расече. Успешна операција, го операше Жан Митрев. Се разбуди, се свесен и после 40 сати се изгуби тромб во мозок. Да. Нека почива во мир, мислам. Баш ми е жал, он веќе го направи, го направи в Тарагуза 919 тој период. Да, да, само што го изреновира ресторанот, од септември 2019 до јануари 2020, 4 месеци го реновираше, комплетно од корен цел да сменет. Во февруари, први две свадби, крај на февруари и корона фати. Мислам, во обштеството, и он не работеше со ресторанот додека починеш. Значи човекот немал среќа да го види ресторанот во ново руво ребрендиран. Да го разработи, да го види разработен. Да, да, за жал, да. Колку беше и за вас? И многу тешка, мислам, за вас тешко. Уште не можеме да се опораиме психички, да ти кажам искрено. Да, денеска баш ми се вратија спомени која бе во, на миса во Свети Никола во Јањево. Тоа е, мислам, со дедо ми, двајцата ни беа на столбови што се вика. Нели цело време сме биле четири мажи дома. Саја најанаш седиш на маса двајца, ја и брат ми само. Мислам, огромна загуба. Како продолживте после тој период? Кој би беа... Не знам, многу појако продолжим од аспект на тоа што знаеш дека веќе цел товар е на тебе. Спремни бевте за тоа? Да. Е, па тоа е, у ствари, успехот на татко ми, што успеал мене и брат ми да не насочи доста млади, да бидеме ние фактички да имаме и одговорност во фирма, да имаме и обврски. Значи, ние уште кога сме биле мали, тоа него кажа, уште кога бев ја основна школа со брат ми, ние имавме 2000 денари джепарац неделен. Тие се пари, нема други пари. Со тие се наоѓа не, по две. 8000 денари месечно. Доевме средно ни покачи нам 10-11 или колку. И знаеш, денес како не потрошам 500, утре дека имам пример, не знам, милиардарка, па ќе си направиш нешто сакам. Значи, ем да имаш економија, да знаеш да работиш со парите, сакам да и да заштедиш, да ги менаџираш парите. Да ги менаџираш, да. Не било секогаш колку треба, еве ти на фактички така реално многу поголема шанса имаш да расипеш дете, што се вика, од една страна. А од друга страна, исто така, сме имале одговорност, сме работеле во фирмата, кој ќе ја засакаш работата, кој ќе ја рачунаш дека е дел од тебе, што викам да работиш со страст, со љубов, потоа, едноставно, не можеш без работата. Или? Како наркоман, што не може без дрога, например. Тоа е тоа. Обседно. Да, цело време си опружен со обидно. Секој дневно, свет е асоциран на тоа работа. Одиш на 7 дена, на одмор си, телефонот си ти пишува. Клиентот што го знаеш, ти вика за свадбата нема. Цело време ние кога сме на одмор, фактички со еден дел од мозокот си на работа. Многу ми се допадна моментот еве 2000 денари викаат дека е многу за основно, меѓутоа еве јас би се надоврзал на моментот да во тој момент. Не е многу, 300 денари дневно е тоа. Вашиот татко, добро, во Македонија најчесто знаеш ќе се фатат се на оваа приказ, не, јас сум со 20 денари и е лошо спрема, меѓутоа вашиот татко во тој момент можел да ви дава по 3000 денари, пример, и многу повеќе пари и правил. И по 5000 можел да ви дава. И по 10000, и најчесто тоа го прават татковците, и сеот аспект можеш да кажеш колку е битно за родител. Не, знам дека ни снемувало, пример, после 20 и некои, со го се, памтам, нечке се нечкаш, па дај уш едно илјадарче, ова, она да догурам, ова, он па тоа го чекал од друга страна, сакам да кажам. Да. Ви дал? Да, мислам, не било проблем да ти даде него работа, да. Да види дека ти си изгурал веќе 20 кусур дена со тие пари, сакам да кажам. Да, не си станал одговорен. Тогаш многу е... имаше флипери, например. Ти рачуне 5 денари жетон, сме мавале со сати на флипери. Да? Па да. На флипери? Сме јадале сендвичи, нели, од школо, тука имало сендвичари. Тие ти се пари што сакаш прави. Сладолет ако купиш денеска уред, си ги менаджираш парите. А на тие веќе години 17-18, најчесто... Не, више големи, мислам. Правиме муабет за ова кога имаме. Основна 10, школа. 11, 12, 13, тој период. И средно школа до кеше 17 години. Колку е битно е сега ти си родител, кога заработаш многу добро, да не му дозволиш на својот дете да има се. Да не му купиш скапа кола на 18 години. Види, треба да за да има мотивација. Да го, треба да го треба да го менаџираш целиот процес, да го пратиш детето. Значи не е како, мислам, децата се свесни ако некој родител има и знае дека има повеќе од другите, сад детето не е глупо кога ќе порасне, кога има 14-15 години. Да. Меѓутоа треба да му уочиш, да му ги кажеш разликите во животот. Ти можеш их скапа кола да му купиш, меѓутоа нели да му она континуирано да се работи, треба да се збори со детето секојдневно. Не е колата не е битна, сакам да кажам. Дали ќе му купиш или нема да му купиш, нели, подобро е да има она скала, нели,
пример, по-стар телефон, па по-нов, по-нов, па после кој ќе дое, не знам, 15-16 години, ќе купиш еден iPhone, сакам да кажам, ќе дое нов. Меѓу тоа, нели мора да постепено доди тоа све. А скапа колона 18 години? Да или не? Не знам сега, од ова, мислам, скапа. Не знам што е скапа кола сега. Па, све што е над, ја би кажал, 6-7 милијади евра за дете до 18 години автомобил. Дали е тоа окей? Според тебе? Па, не знам, мислам, далеко ми е уште, имам уште 6 години. Имаш уште да размислаш? Имам време, да. Ја, например, мислам дека е најдобро, на, мислам сега цената, како цена. Например, ја на татко ми колата ја возев на 18 години, гасеше таа кола, така ја запознав Марта на првиот дејт, излагаме со Марта и мене, знаеш која знаеш ја ги ти гаси сега со девојче си, ле, викам, ми изгаси кола, ваше чешта. И обаведно ти гаси. И ми изгаси на срце на фор. Да. И Марта златната ми се насме у кола и тука гледаш, ева, ја женам, тоа е да, тоа. Да. Не, знаеш од кој аспект е, втора кола ми е бенвето сега шо го возам и сега те ке си купам веќе нешто по-ово и може би тој модул во животот би бил многу поубав отколку да ја купиш 20.000 евра кола на керка. Секогаш треба скалето да е, точно. Да, да имаш некој мотив. Сакаш ли да ја кажем, интересна е приказната, на 8 јули, знаете дека, мислам 100 пати сум кажал, дека ќе правам свадба, баш во Рагуза 919. И сега да нема коментари од типот над го викна Перица, за да баш заради тоа да направите реклама, сакам да го почнеме концептов да успешни приказни. Зошто баш ми се јави да направиме еден тип на соработка, бидејќи сме заштитни лица во целата кампања? Знаеш како, ние, ресторанот, како што види и самиот, значи е преубав, сакам да кажам. Комплетно реновиран, опремен со отворен дел за матично, внатре, значи со многу убави бои. Значи, направиме по сите стандарди, што сека, со вентилација, со подногријање, климатизација и така натака. И многу луѓе го немаат запознаено во нелево такво ново руго, да речам, ресторанот. И сакаме да направиме една кампања да ги запознаеме луѓето. И со Војдан Карапет, кој што ни е нас маркетинг, кој што ни работи, седнавме ја, они брат ми, ја им презентирам концепт, викам, слушај, ја мислам дека треба да земеме двајца наши познати личности. Да. И ја те давав пример тебе, Војдан рече одма, дечкото сега е во буст, вика, се развива, уподен, вика, ќе му... ќе прифати, вика, сигурно, ќе сака, вика, да се доиспромовира, пошто спремавме кампања, не знам, од 6-7 милијади евра, сакам да кажам, у маркетинг само да ги фрлиш. Да. И со кого да те споиме и дававме предлог, ја викам, треба да биде, викам, со некоја како Маријана, викам, Маријана да облечеме, викам, во венчаница, он викам, во костим, и они, викам, да направат една фотосесија. Супер ти е идејата. Маријана ќе се слика. Супер ти е, викам. Ќе ме женеа со Маријана. Супер, викам ти е. Вика, супер ти е идејата, вика да го размислиме ова, вика, ајде, пеше не знам четврток, среда, како беше небитно, до наредна недела да видиме. И у меѓувреме ти ја бараш Марта за жена. Да, во Барселона. И Војдан праќа скриншот, вика, види, а имавме група ја брат ни он, вика, види, вика идејава што даде, човеко вика, ќе се жени. Вика, још боље, вика, дај да направиме, вика, сега вистинска кампања, вика, да, од некој што на вистина ќе прави свадба. И нелјата повикав, дојде да, во ресторан, ја ти и брат ми седнавме, и го направихме, ето, дали би сакал да не биде заштитно лице на кампањата. Да, да. Ти рече, ќе размислам, утре за одреќе ти кажам, и мислам, и ми се допаѓа, што, мислам, одденешен аспект, прекрасно помине кампања, презадоволни сме. Презадоволни. Така, помина да, добро кампања. Супер помина, доста голем рич во, како се вика, во сите, да, во целиот буџет што го дадовме, да речам, и многу добар фидбек со многу нови свадби и договори. Баш се радувам. И оваа година, пошто е полна, сигурно ќе биде одлична препорака за наредната година, сакам да кажам. Пошто во нашата работа најбитна е живата реклама, односно, задоволни гости кои што дошле во ресторан, ти немаш што да кажеш дали е добро, лошо, он бил, видел дека е добро, после тоа сам го бира. Абсолютно. Стефан С, фала ти на донација од 2 евра. Нека каже нешто околу пасијата за планинарење, само да се привршиме тема. На 8 јули и две чекам да ти кажам искрено, иста сума на пари и пример ќе дадам за видео, отколку за музика. Со сте бакшиш, бакшиш, не е битно, значи две чекам да биде да го направиме тоа супер. И, например, јас не сакав да, мислам, не сакав, нема во план да ја правам сватбата годинава, меѓутоа баш кога се поклопивме и... Да, да. Знаеш како викат, нека до живот кога сака, сака, па ќе се поклопат сите коцки, ќе биде како што треба. Ајде, бидејќи Стефан донираше 2 евра да го испочитуваме, јас ни дадов вага преска од Крусел, баш поради тоа што си многу активен, околу пасијата за планинарење, да си кажеш, од кога тоа... Ја планинарам точно од 20. 2-3 септември 2019 година. Зошто значи, баш тогаш?
Чим се сеќаш на датумот? Не, точно, не, тоа ми беше прва тура, зборам, да. Карбула и Меденица, над Галичник, организираа хайкинг тура. Поздрав до Дејан од I Love Hiking, мој добар пријател. Заедно ќе одиме на 5 август оваа година, здравје Боже, ќе го качуваме Мон Блан. Стварно? Да, можам да го најавам колко сега. Колку височина? 4810. Леле, колку време се качува? Да? 7 дена траја целата тура, леле, или 8, леле. Не знам, меѓутоа качувањето е 2 дена. Тоа се качува или 3 дена. Така. Ама доживлја е тоа. Епа сега, во Македонија, речи си сите посериозни врвови на Балканов ги помиравме. Само уште Триглав го немам посетено. Значи ти веќе влегуваш? Да, да, да. Со опрема веќе сум среден се како што треба. Така да, пасијата е едноставно само се зголемува, сега да кажам. Тоа е, ова е работа која што нема застанување, сега да кажам. Браво. Александар Трпковски, фала ти на донација од 10 евра. Дали си бил на Длабочица? Не знам кај Длабочица. Ја не се разбирам ничу. Не, не си бил. Не. Планинарењето е едно... Длабочица, веројатно она, да не мисле на Глобочица езерото, не знам што е Длабочица. Не знам да не си грешка, Андреја, врска неам и јас. А вика, поздрав до Перица, сега во саботата праве свадба во Рагуза 360 и сум презадоволен. Си се случило ли некојаш да има незадоволни гости? Нешто за финеси, сакам да кажам, минимални, нормално. Имало некој во кроз години ве зборам, меѓутоа последниве години конкретно, све ни се она 5.00, сакам да кажам. Браво. И така да продолжите. Да. 15 до 1 е веќе на луѓето да ни се присувам, а гледаност е супер. 1300 луѓе не гледат во текот на целиот подкаст и многу се радам, дечки, што еве ваков тип на интервју поминува. Многу често знаеме, знаеш, да зборуваме јавно како тоа поминуваат секогаш по трач теми, по драма теми. И еве, затоа сакам да пласирам и ваков тип на интервју и се радам. Тука нема што... ништо траш, тука све е жива вистина што кажуваме, зборам. И многу се радам еве и реална животна приказна. Гледаноста што е супер и се надевам дека брат во долари се, фала ви за доларите, окей? И се радувам што и ваков тип на интервју поминуваат. Би сакал да го завршам разговоров со вашата промоција, односно се извинувам, прослава 30 години групација Рагуза. Колку си горд на се она што го постигнавте? Мене многу ми се допадна моментот што на самата прослава дадовте награди за вработени кои што се и дури 30 години со вас. Да. Се појави вашата мајка која што и дадовте чест, и Гоце беше таму, целото семејство. Ете тоа аспект, ете детето кое што сакало да биде правник, да. Сега седи пред толкава публика и дава говор пред своето семејство. Така, значи, ептен, сам, премногу сме горди на целата ситуација што мислам што направивме 30 години официјално од нашиот бизнис, татко ми 35 години активно работи во гостителство. Јас и брат ми сме точно половина од нашата приказна вклучени, значи 2008 буквално можеме да биде, нели, од 93 до 2008 се 15, од 2008 до денеска уште 15. Значи 15 години работиме комплетно заедно. 15 години он ги работел со дедо ми и со мајка ми. Мајка ми ден денеска целосно е вклучена во нашиот бизнис, она е, мислам, виде како вговор, мислам, и спремивме со брат ми на 30 годишнината. Стварно, мислам, жена борец и пример за идеална мајка, супруга, баба и жена која што животот ги има дадено за фирмава да биде тоа што е денес. Браво. Сакам да кажам, и ние сме и неизменно благодарени на неа и на нашиот покоен татко и дедо. Така да се надевам со брат ми дека, ја реков дека ќе тераме сложно како што тераме до сега, барем до 50 години, ние, а на 50 години ќе треба децата да преземат, ние ќе мораме да се пензионираме, малце да уживаме. До 50? Така му дај. 50 години од фирма. А 50 години од фирма, значи нека 60 години. Тоа е за 20 години од сега, ја ќе видам некој здраве Боже 57-8, брат ми некој 54-5. Ќе се шетате по Хавај, по вамо. Па сега... А уште 20 години да изгазиме дали како што треба со работа, посветено, а потоа и нормално да им го пренесеме занаетот на децата. Прица, колко е битно да биде успешен бизнес, да биде фамилијата цела вклучена? Многу е битно ужи фамилијата да биде вклучена. Правиме муабет, нели, сопруга, деца, брат, таква. Кога се вклучени други членови од фамилија, не знам се, брат, учеди, како се вика, тетки, чичковци и така натака, секогаш е по-добро да имаш свој човек. Меѓутоа, нели, тоа е малку некогаш и множество две острици, што се вика, затоа што фамилијата многу пати може да направи и злоупотреба
Односно, нели да се чувствува дека он е малку над другите, а сепак држи одредено работно место и може би да е лош пример, сакам да кажам, за другите. Видиво сега он помалку работи, ама од друга страна, па она кој е лојален и посветен, пута 10 ке ти донесе, може ке речат, види го, може да биде повластен, како работи, ка работам ја така. Така да, секе, на крај секе се сведе дека е до менаджирањето со кадрите, независно дали се тоа роднини, пријатели или нели познаници. А така, јас би ги спомнал сега сите, значи Рагуза 360, Рагуза 919, Рагуза ресторан парк, Kinder парк, Рагуза Home одново, да? Сега Рагуза и стоварище за градежни материјали Мамут и Рагуза Home како крај нови разговор се нешто на кое што го најавивте фактички. Да, и на кое што до прва треба да работиме, да, за да се докажеме во нешто ново. Фактички легувате во градежништво, нешто сосема поинакво од угостителство. Верувам дека сте мотивирани за тој предизвик. Така, многу сме мотивирани, искрено, и во принцип се што ќе фатиме, гледаме да го сработиме она машки што се вика и здраво и домаќински. Така да сигурно максимално ќе се посветиме за и овој сегмент да биде успешен како што е успешно угостителството овие 30 години. Јас ви посакувам многу среќа, да ми ја спремите Рагуза 919. Спремно е, те чека. 8 јули да си прославиме една убава забава. Како сокот на кредо, ми кажеш? Сокчево е топ, реално. Ти кажа пријаска дека на деца нема да им се сведја, пошто е... Без шекери? Без шекери, да. Се чувствува на аронијата, нели горчината што ја има. Да. Меѓу тоа се гледа дека е исклучително добар. Да. Гринхаус подготвува само природни работи, односно домашни, така и овој сок. Перица, си ми здрав и жив, фала ти што дојде. Ти благодарам ушаншка на поканата, па здравје Боже, да, се гледаме за други убави моменти. Секако. Фала ви и на вас што бевте повторно во волку голем број, еве, еден час од наутро, сигурно сте повеќе од вас јутре на работа или на школа. Фала ви што бевте со нас, продолжуваме со подкаст во четврток, заедно со Зоки не во петок, бидејќи ни гостува Адам Лабунски, кој што знаете дека пее, петок има настап, не можевме да се договориме, а секако ве чекам во коментари да пишете дали сакате да продолжиме со ваков тип на интервјуа, да слушам успешни бизнес приказни. Добра ви ног и се гледаме секако ние во ново издание. Благодарам ушеначка и голем поздрав до сите гледачи. Чао, чао, чао.